Вечер на сите, се надевам дека сте добри. Ние во студио до сега зборувавме дека сме расположени за шоу, расположени за забава и веднаш би сакал да го најавам нашиот денешен гост Ненадан Лабунски. Брату, пред се, добро те најдов, ќе кажа. Добро ме најдов. Не сум го видел колку години не сме се. Па не сме се виделе, баш коментираме сега дека не сме се виделе можеби едно 2 години, а како може сме во Србија. Па може и 3. Да не ти фали зоки. Па ми фали, да ти кажам право, често се гледавме во дежаво. Обуча ми пишува Нокеа. Ако не е дома, спиеш, во дежаво, така спием. Да. Секогаш бил во круг на добри девојки, така да кажам. За зоки какви гласи нема низ град. Ама ако го почнеме разговоров одма тага чекај полек. Култи си траи си. Зоки, добро вечер. Добро вечер. Како си ти? Ја сецка уморно и преебано од Турска. Па видов со гледа кај си бил по Босфор и Турција, баш ми е Срцка, скупо драго се поштам, ја не се возам по, како се викаше, кајчиња, само ујакти. Тој ќе кажа, е, така. Легов, видов дека си променет и стилски, си променет, тоа ми се свеѓа, добар си, одлично изгледаш. Thank и... Thank you very much. Така и треба. Знаеш ли дека викендот стави сторија во која што има купена гардероба Dolce & Gabbana која што кошта 1400 евра. Гучи тенјерките. Само? Да. 1400. А, си ги заслужи, бога ми. Животниот твој стил не сме трпи така да. Си ги заслужи. Мејичката шо пишува тука срцка. Скупо. Ке ве замолам на самиот почеток да ставите еден лайк, самиот стрим да влезе веднаш во рекомендет, сабскрајб да стигнеме до 18200 и секако сакаме да се заблагодариме, меѓутоа ќе му гостам на Зоки еднашка да каже некој збор за нашите спонзори, бидејќи Зоки многу често е во Divian Казино и често му дава бонуси и цело време прави пари. Реално преска си лапнав 10 лидарки. Опа. Ајде првиот ваучер ќе го даде Адам. Ајде брзо веднаш да дадем ваучер на некој. Ајде, видиш во казино? Па слабо ти кажам право. Знам да посетам она после излегување или после настав, например, друштво откачани и она чиста спрдња, иначе не би... Колко... Не сум, она да кажеш да... Колку пари беш да се афатам? Највише. Колку пари највише афатам? Да. Па со обзир дека не се коцкам, тоа ти викам, не знам, може би сад треба да лупнам, не знам, може да бебе 500 евра. Па не се малце. Па и не се малце. Кој ти ги дава? Читај таму коментари. Ајде брзо пишувајте кој сака ваучер да добие веднаш на самиот почеток. Ќе кажам ја стоп, ама сакам да видам малце поише коментари, малце поише да се разбудите, бидејќи ова вечер ќе трае. Лекоцкарска нација, ваучер, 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 ваучер. Ајде кажи брату стоп ти. Јас да кажам стоп. Ти да кажеш стоп. Ајде. Ајде брзо, брзо коментари. Стоп. Стоп. Одбери ти кој сакаш што вие, име, презиме, кажа. И да го пишеме одма... Од овие коментари, не ле? Од тие. Ајде, Евгенија, нека биде. Евгенија, пиши ни презиме, те молам, за да напишеме, да те пишеме на ваучерот и да можеш да си го подигнеш од DVN. Ајде, Евгенија... Знаеш што ми кажуваат презиме? Па не, само така и е каналот, предпоставувам. Сенковска. Пиши Сенковска. А, Сенковска. Адам, периодов си многу актуелен. Многу гласини околу тебе, многу приказни годинова, многу скандали видовме. У принцип, кога човек е прифати да настапува, тоест да биде дел од задруга, очекува на дека ќе му се случуваат такви работи. Ја би го започнал целиот овој разговор, како дојде до моментот ти да прифатиш да дојдеш во задруга? Е, па пази, јас сум во шоу бизнесот веќе... Сам ве за оно... Се слушам ли? Да, јен два, јен два, оно тетовирање, знаеш, трни го бе, к. Па веќе сум, што знам, 3-14 години во шоу бизнесот и се бавам со музика, нели? И како уназад во годините мои, доста настапам во престижни фестивали, сум настапувал и доста добри песни и наградени песни. Како се тоа задруга? Задруга е реалити шоу и тој формат кој се одржува веќе е шеста сезона. Ми донесе превише, како што и нели најави дека може во животот донесе стварно превише, затоа што секако е емитувано на Pink телевизија, национална телевизија 24/7. Да. Така да ми донесе голема популаризација и секако профит. Не влегов, напротив, не влегов за профит, влегов за да се испромовирам некако на мој начин, да останам својствен и да покажам она што сум. Влегов како музичар, влегов како уметник, но за жал таму се барат реалити играчи. Да? Што подразбира на реалити играчи? Стефан, прекинам, ме вика тоа да го покажам. Што е ова? Што треба да покажам? Па не знам. Дека ставил тој прв лайк. Де море па ти куза што си направил? Фала. Секој влага со своја прича, секој, значи, индивидуално е влезен, секој има свој карактер и пред се 90% неморални личности.
Така да, јас влегов најнормално хиперактивен како и кога ме знаете, пеење, музика, зезанци спрдња, комуникација, све и свашта внатре. Така да некако уште на самиот почеток не бев некако баш прифатен како очекував ја дека ме прифатат. А зашто да не бев прифатен? Затоа што таму е чувен кадар, не знам дали знаете, дали сте испратиле тоа. Значи кадар за нив е све. Одбран. Знаете што, пази, значи внатре кога седиш во друштво, камерата одма се вперва кон тебе. И секој тамо бара начин да се наметне. Дали намерно, дали намерно. А за да биде виден. А ја секогаш бе во друштво на добра екипа и секогаш знаев да пеам. Значи, ја најдобро што умеам да пеам. Па да, тоа и го кажа, а во друштво. Така е. И сега, у меѓувреме доволја некој што сакате песта, намерно ќе ти испровоцира многу психолошка игра си игра. Внатре треба да си многу здрав и фала Богу што ете влегов на 32 години, односно имав 31, 32 наполни во задруга, што е интересантно, ќе збориме до крајот. Така да, можам да кажам и сега тоа кажам дека тоа е едно стварно едно големо искуство, едно животно искуство со такви луѓе што никогаш во животот не сум бил во друштво. Значи, јас сум секако нели пораснат и моите корени доваѓаат, односно мојот татко е музичар кој ете компонира првенствено, така го поздравам во прилика. Така да генот си влечи си носи. Е сега нажалост, ај може за моја среќа што ми се деси сукоп внатре со еден, не сакам ни името да му го кажам. Небитно, тоа ме направи да кажам и не среќа среќа да се пребацам ја доле во пабот и да се успокојам и да најдам свој мир едноставно. Што ти искупа за коса? Да, ја мислам дека сте испратиле, да. Таго гледав, да. Така, сум се газел смеја. Се газел смеја, така. Толку добро ти го. Да. Не, ти го изгуби тоа толку добро. Ти го глумиш. Не верувам. Значи, можам и да променам професија да бидам глумец. Не верувам дека толку да болеш. Ја нема шанси да глумеш. Ја мислам дека стварно можеш. Ја мислам дека го изгуми. Мене беше многу симпатично и тоа беше вака еден прамен коса што ти го држеш упорно, а беше многу интересно. Пази, стварно ли те болеш од толку косата за да плачеш? Знаеш што ме боли? Направи драма. Притисокот притисокот 15, тоа би негде 15-16 ден како јас веќе јадежи во мене и одма осетив таа енергија внатре дека ќе настрадам едноставно. Значи, целокупно тој формат, како задруга, е совршен за нова личност која сака да се спромовира. Правенствено музичар. Да. Е, сега ја не го очекам тоа дека ќе се деси толку психолошко и дека има толку неморален народ внатре. И некако, ја го осетив тој притисок и... Знаеш, барав само спас некако како да се дистанцирам. И само меѓувреме јас и Кристијан седиме и Марина се сеќавам пред паб и сега нешто ние пееме и нешто јас знам од тетовирање нашиот по мене најдобар македонски филм. Да. Ја нешто и тука некоја улога од кој беше змија ли тоа коментира нешто ја рат трбука не знам што воно, а он кружи. Пази човекот пати од болест, мислам дека е шизофренија. И знам дека кружи околу басенот. Бара ръчка. И бара ръчка нормално. А немавте ништо пред тоа? Ништо. Имавме мислам дека мал ситен сукоп ја и Милјан Врачич и Урош околу не знам што се дешава, што не можам да се многу информации во мојата глава и знам дека он застанува и ми вика демек нешто ти мене ме провоцираш. Не викам ја тоа е една сцена само еден добар филм македонски и он мене као ме, знаеш, ово и за коса, знаеш, осети он ме кај ми е најслабата точка. Праменот ти го. И праменот, да, значи од од глава. А мене беше да толку симпатично. И сега пази, знаеш што е проблем? Он врати да искуба, разбираш? Да. Како не у школа шо, а се куба деца на осмодрение. Пази, седмо. Значи, човекот има 40 години. Сега пази, ти ако си мангуп, можеш на мангупски начин со мене. Сега пази, мене тој прамен не ме заболе толку што ме заболе тоа што не можам да се спротиставам внатре, да му објаснам некоја работа. Се... А би го тепал? Да можеш? Па би го тепал. Пази, ја не се закачкам, не сум прв тој кој што... И генерално животот сум имал секогаш... Со градам од својот став, не мисля вистински да се тепаат, туку дали би се прес... Па да, секако, пази, ја одржам мојата коса превише и превише ја сакам и знам дека ме знаете цел живот со коса. Ја од четврти, пети, негде, односно оделение, имам права коса до осмо оделение и потоа ми се не знам како на пубертет. Да, значи, има логика од виткана на брамна, а цел се виткан? Извини? Цел се витка? Па, витка фигура, бога ми стварно. Не, малце се поправим сега ти кажам од задруга, пошто со обзир дека јадеме една иста храна, значи што од појма немам риба, сардина и виршли, майонез и кетчуп. Имаше една интересна фотографија од тебе што искаше по порталите во Црна Гора, скроз гол. Скроз гол? О, тоа да. Гитара пред мене, нели? Да. Па добро, тоа е пред 2-3 години. Па во Црна Гора, нели? Ја мислам дека спомнеш, беше уредник во Крема списание пред едно, не знам. Таму ти објавив?
ти ме објави да и што тоа бе? Па не знам, посегна прво таму на плажа, не слика, тоа беше ајден фешт, ако се сеќаваш, пред едно 10-15. Да. Ама не, сега скоро не дека имаш таква слика. Нова, не, твоја. Не, тоа скоро што збориш ти од Црна Гора, тоа е пред 2 или 3 години. Аха. Да, тука е, тука сме сите, односно сите. Тука што збориш дека имаш нај, дека кога се појави на стадо дека имаш најголем пенис од Бејач. Така се збориш? Кој коментираш? Па тоа, девојките сигурно. Да, да, да. Пази, добро, тоа е... Еден дечко ми кажа. Фала Богу. И треба, нормално. А дали се сеќаваш, морам да кажам, не знам дали да биде јавно сега. Ајде. Ајде. Или не? Ајде. Дали се сеќаваш дека, мислам, добро, посегна, не можам да кажам посегна, ама она, сликаш и ти си секако... Донацијама. Од кого? Ова е новитет да знаеш кој има музика, значи дека луѓето ни донираат пари. Елен Дегенери се канало 20 леле франки чешки. А ти голем фан. Чешки франки ги кажам. Цел време ми кажува ЦХФ, шо е ЦХФ? ЦХФ. Швајцарски франк. Кажи шо е. И ти не знаеш. Пе душу не знаеш. Пишете шо е ЦХФ, јас сум идиот. Пиша 100 пати до сега. Брат, тоа е. Не знам шо, не е битно, фала ти. И колку пари имаме? Такви 20. Боже. Што сакаш да кажеш, те прекинав, ме извини? Па не знам, меѓу другото, знам тука не сликаш за некој за крема списане беше уредник, нели? Не сикам тоа јас... што дали сум те сликал. Да, со да. Бојан Стојков сликам знам тука што. Хотел Десер, добро памтам, тука така? Сме на полуфинал на вечер и ти не сликаш и треба нешто да објавиш на крема списани. Јас знам тогаш во наслова страна некој интервју, знам и ти нешто го смени интервјуто од ова го направи на Адам не им дава надеж на хомосексуалците, знам, а наслова страна токава, значи, а ти знам, у меѓувреме посегна, демек, дај да жените фатам. Сакат, Боже. Тигне, ти текна, ја, хаос. Стано така да, тоа ми е, некој ми остана тоа. Сигурно ми се пуштал ја да е што бе у Бробна звезда, он млад пејач, та мора да помине низ возот. Ја, кога се сетам, човече, брат. Слушай, интересно ми е, Стефанова, мое ново, ти кога се појави на естрада до ден денеска, немаше чувство дека цело време си трн во око на сите? Па, ќе бидам искрен, да. И на публика, и на новинариве. Па, твоето име секогаш го спомнуваат со некоја, пример, контроверзна прича, дали била таа точа или не, секогаш се ти у жижата. Како некој што е непосакуван. Па пази, јас мислам дека поради мојот изглед физички, аутентичност и поради тоа што да. Сум оригинален, да, и што сум искрен што на омто на дроми без влак на јазикот. Дали сме ми, ние малце овде за туца на нација. И жесна донација. Ај со среќа дено. Знаеш ми беше муабетот. Фала ти, Елен Дегенерис. Сите некако не се експонираат, а ти се кога што еш на страна така. И пак се продолжуваш по патот. Знаеш, така. Она беше кучињата лаат караванот се врви. Така. Знаеш, мораш да замислиш во животот. Е, ја така те доживувам тебе. Сите овие години. Пази, треба да ишам во животот да имаш план и цел. И да знаеш да циљаш до крај што, како и што те... Секако дека е патот трновит до успехот, ја некако се снаоѓам, три пати доаѓам до врата, да отворам и да влезам и да успеам, некако се нешто ќе ме покоси. Во животот треба да цениш работи и да веруваш во Бога. Првенствено, тоа е моје мислење и... Никогаш не се откажувам додека не успеам во мојата музичка кариера. Тоа да. Значи дека веќе циљам и веќе дека сум во соработка со добри композитори во Србија и после издегувањето од Задруга, знам дека ќе успееме, пинке зад мене, имам добри композитори и добри песни. Браво. Значи сега доаѓа твоето време. Прашува, да, праша го за свадбата, пошто не знам нешто има околу свадба. Свадба, мислам дека ше... тоа е матура, не е свадба. Да, тоа е одда. А, за таа приказна. Околу приказна со капаро, така да, чувам. Ама, више тоа, више... Па ја мислам дека тоа е многу одамна драма и направи. Драма направи од ништо нешто. Значи, првенствено, цената во која е пишано во пораката, тоа не стои никако дека е 500, тогаш јас пеев искрено за 350-400 евра. Капарот беше пуштен само 100 евра. И нажалост, а ти го барате, сочувство, назад? После, ајде умеѓу време па да сфатиш дека им треба секундарно одма.
секако би нашол. Не бе во, во можност, секој човек се нашол да остане без пет банки во животот. За таа тема искрено сакам да ти кажам, мислам да. без филување мој личен став е дека не може да судиме Стефан. Не, види, кога ти почне дете, мислам човек у таква ситуација, така, може би таа треба ситуација, се покаеме нормално. Може би таа ситуација да си немал личен би се позамил би нашол би му дал. Јас однаво после 2-3 дена наоѓам пари, се јавам на луѓето, не ми се јавија повторно. Значи тоа беше едно 3-4 7 10 12 позиви. Не може да ги добијам. Дали тоа беше пропаганда, дали сака нешто да ми да ме наруши? Јас ден денес не можам да верувам дека после сахраната на тоа дете, сочувство од моја страна уште еднашка, дека после еден месец може да ми се јавиш да побараш капар. Секако ќе ти вратам капар. Види, тоа помина долго време. Биле и не знаеш што прави така, луѓето с тешко е. Секако, секако. Во таа ситуација мора да бидеш малце поише емпатичен и да покажеш. Така, емпатија према луѓето. Мене... Секако, јас сум, ја единствено се плашам само од Бога, а тоа што значи дека јас никогаш не би си дозволил на себе, ја не би можел да заспијам ако направам такво зло дело. Значи тоа треба си не човек да него испоштуваш да не вратиш капар. Така да јас во меѓувреме се снајдов и се јавив да вратам одма капар, тоа го објаснуваме во задруга, но луѓето не се јавија. Така да јас сум се уште тука да се јават, да се јавиме, да се слушнеме ако гледат ова интервју, може секако да стапат во контакт и да се сретнеме и трократно, петтократно да вратам тоа што се уште не сме се видели, не сме слушнале тоа што поминаа многу време. Така да се уште стојам на тоа и секако ме боли душа дека тоа се деси, маторантот посакал јас да пеам за неговата матура и многу ми е криво. Деликатна ситуација. Да, ситуација и стварно жала ми. Ма знаеш ке нас како се луѓе, они секоја капка стават уште една, не ја знаат точната вистина. Ти ја кажуваш, ја верувам дека тоа е така. Така. И се зошто за 100 евра да се бламираш? Така, така. Е, нормално. Ама не, ја не можам да заспијам, мислам. Така не срке. Да, така е. Апсолутно. Да не се навраќам повторно, значи ама, се плашам единствено од Бога и ја би бил несреќен и сигурно би ме пратила лоша среќа. Кога не би вратил? За не да боже така работи. Такви работи. Кажи ми тоа, колку ти влијаше на кариерата тој период? Изгуби настапи нешто? Ама го, го имаше на сите портали, така, сите вестници. Така, така, ја мислам. Знаеш, не убава слика дава до себе, за лоша ситуација, трагедија во која ти си тука главна улога и јавност така, така, избукна тоа како темпирана бомба. Јас утре ден кога се пробудив, видов се по социјалните мрежи дека се пишува све и свашта, многу невистини, многу лажи, невистини. Така да, добро помина тој период, мислам дека стварно одамна е и што мислам дека во мојата подсвест се уште стои, никако не е тоа избришено, додека не се сретам повторно со тоа семејство и да расчистиме, да се видиме во четири очи и да расчистиме. Па сегодня нив има непријатна гарант. Секако. Да. Малце имаш сербизам. Да, се извинам на сите слушатели и гледат. Па ги почнаа сега. Знаеш што, збори македонски, збори македонски. Така, збори македонски. Останато, па човекот живее во Србија. Менталниот склоп, 6 месеци, Зоран, значи збориш, мораш. Значи таму ти е пишува во договор дека мораш да збориш српски јазик. Јас се трудев да бидам што подобар и што поречи да се изразам на српски да ме разбере, нели цела аудиторија. Ама знаеш, тие сме патриоти, ние сме. Да, јас се извинувам еве јавно дека зборам. Што им се извинуваш, ајде. Па нема ве, таков сум, значи стварно ми е незгодно, не можам да се контролирам. Ете ке се потрудам да. Јас се вратив во турска тешка кюркур. Дюрушурс. Добро ве сара, човек од Мостанало, мислам во секој случај. Па секој еве таму живе. Секој ден си бил таму со зборел, да. Нормално збори 6 месеци константно. Да се байтер, во кој веба. Кажи ми како издржа ти у задруга да не направиш ни тоа една приказна околу врска околу. Знам нека со Маја имаше еден момент кај што ти кажа дека била згодна. Да, тоа е на почетокот. Маја Маринковиќ. Па добро е Маја Маринковиќ, откачена, отворена и баше и контроверзна, откачена, стварно да. Стварно се еба таму живо. Ти тоа го гледаш? Спратиле. Да, да. Тоа е многу нормално во задруга. Таму секој ја бев таму парче кога се направи. 100%. Кара. Со кого би вака си спратил? Со свој живо и диво. Све диво. Де брезоки. И ќе победав. Де брезоки. Па што не влезеше весел на година како најпопуларна личност од Македонија? Не можам, не. Што мислиш ти за тоа? Пази, затворен простор е, долго трае. Долго трае. Не се издржува. Не се издржува, ама ете јас сакав да речам. А се бања, мирисе ли гадно? Опиши ти го тоа. Тоа е катастрофа. Значи треба да го живееш на своја кожа, па да брдат го... моча, да, лудница, курвети не врие, педерана. Пази, беше гостин Кристијан Голубович и многу ми е драго, со Кристијан сум многу добар, значи можам слободно кажам брат. И тоа ти кажам преска се надврзувам од причина. Он те бранеше цело време. Секако не само мене, него он не бранеше сите нас кои од хулигани. Од хулигани, да, значи он се и дисквалификуваше поради неправда, не може да поднесе неправда внатре, а и некако критериум луѓето изгуби критериум реалити пошто луѓето оваа година мене шас сме многу блиски. И ми викаат дам кој си баш вика влезе во како во најлоша сезона со најлоши луѓе.
Е, стварно луѓето беа стварно уопште не, што викаш емпатија, не емпатија, значи превише анимузитет, првљави, уопште никаква педантност. Значи првиот месец јас готвев во кујната, после тоа никако, значи во најава карцином во кујната, тоа беше катастрофа, никој не ти мие, никој не пере, никој ништо. Тоа е катастрофа. Значи од девојкиве кој што фрлила, само морам да се изразам така и така улошки. Е, значи улошки и тампони, крвави гаки, онакви, овакви, да, тоа беше катастрофа депонија. Сеќавам се на ситуација, сами текна. Пази, јадко излегов од задруга, не сакам се навраќам на тоа што ми се случуваше внатре, но сами текна завршува состанок, секогаш завршуваш у 5:30 и додека се ти спремиш, јадеш, истушираш, измиеш зубите, легнуваш во 6:15-7 и веќе треба се пробудиш за 3.5-4 сати. Многу психолошка игра се игра. Не наспан си, не нахранен си, имаш многу состаноци и нервозен. И све тоа се доаѓа само по себе. И кој ги ставиш прашањето... такви луѓе у склоп на еден со други, некојаш и со нормални луѓе да те стават у затворена просторија толку месеци, да. Ти ќе напреш проблеми. Нешто ми текна, она, ние сме у тоалет и сега завршува состанок, ја мијам заби, а позади се тушира Ана Спасојевич. И она мене каже, ја да ме само се мало макни, каже да бацим, о, што да бациш, и она да каже, у... и, значи она ја... Клечо, мора знаеш, она фрла позади мене, значи она фрла во ложак и она 3-4 капки на мене. Брате, кажам, што радиш ти добра? Па кажи, рекам се да помениш, знаеш, као, ја кажам, миси нормал, значи она фрла во ложка, брате. Капе 3-4 капки, она позади мене паѓа во ложка, катастрофа. Кажи, ме интересира, ти реално и доби поддршка добар период таму во Србија, баш кога беше тоа со косата, например, да. Баш поради тоа што плачеше во Србија, например, луѓето го разбор како е машко е, жртва е, машко е, браво шо, да, а во да. Македонија па лом те направи. Шо е разликата? Па пази, знаеш што е, они знаат дека како жртва најдобро ќе се испасираш и може да дојдеш до краја, може да победиш. Така да ја уопште не... Каква тетка? Немав ни на Купа. Ум, ни на памет да глумам жртва, влегов каков и сум. И сега на ова интервју, каков сум и надвор, таков сум и секаде, значи од каков сум роден, каков знам за себе, таков сум и таков. Мене ми се сви гледам она Милена Кулич. Милена Кулич? Добре, позитивна е, отречена е, фина е. Она е шлаката, ама 100%. Ја ја обожавам. Вика, што мисли за Кајмаковски за тоа што го навредуваш? Што ти правил Кајмаковски? Кој го? Мене ме навредил Кајмаковски. Не знам, Скайлор, те молам да објасниш. Ај бре, таа мисли, појма немам, не сум во тек. Не знам. Еве сум неколку 3-4-5 дена во Скопје, така да уопште не сум ништо испратил овде што дешавање. Знам дека превише имам поддршка во Србија. Поддршката зашто имам? Затоа што не него испрљав, него испрљав мојот образ, карактерот и останав својствен, значи каков и сум таков и останав и внатре и не можеш да ти промениш карактер или глумец да глумиш лудило затоа што ти ако си и најдобар глумец, ќе глумиш нели две недели месец максимум, не можеш да глумиш 6 месеци. Ја брате 6 месеци. Колку пари за работи? Чекај, еве за пари одма. 20 евра. Ве па се потепа за тие 20 евра. Нема тоа матријеса. 20 по 20, 20 по 20 плата. Зоки, многу си симпатичен, те видов во Истанбул. Поздрав, супер сте, продолжите вака. Јасмин Сединовски, фала ти, брато. Јас сум звездите на Турска падна у Лисвас. Маце ми беше предиректно прашањето, колку пари за работи. Меѓутоа, многу, знаеш од кој аспект? Јас сум со Тарап другар, например, сум зборал на тие теми. Многу таму излагаат без пари, а има добри буџети. Епа, суштината на цела оваа прича која е? Ти влагаш во задруга и секако си паметен и мудар, можеш да заработиш, можеш да го постигнеш она што си го нели стремел да го исполниш своето ветување. Така да јас можев свашта нешто внатре, секој може свашта нешто да прави внатре затоа што е дозволено. Добро. Пази физички контакт не е никако. Значи ти вербално можеш свашта нешто, али физички никако. Е така да тоа е добро прашање, зашто јас си дистанцирав, зашто и не вратив на тие неколку да заработиш? Да би заработил нормално, значи влагаш во тоа реалити шоу. Стварно можеш да полудиш едноставно, да после излегувањето ни пари може да ти помогне. Значи најбитно во нешто во светот е, нели, во човечкото здравјето. Имаш здравје, да си здрав и жив и да можеш да си продолжиш со животот и да. А ба Дијана Оджи остана? Андријана? Дијана Оджи. А Дијана, браво, од Македонка, да, ја имам заборано ти кажам, браво. Да? Мислам дека, па, не знам колку беше, околу 2-2,5 месеци внатре. Зашто заборавено? Не ти остави впечаток нега? Па некако не беше многу активна. Јас на почетокот бев и текако активен, но видов дека ќе го изгубам здравијето и дека треба да полудиш внатре и психички. Какво и физички. Какво мислиш имаш за Дијана?
Pa okej, okay, ona imaš neka tažna priča, ne znam što iskomentira deka. Ama ti pa, ona ima stvarno, mislim. Da, ja mislim da koji nema, be? Ona žive sa baba i... E, dobro da ima mnogo što žive sa baba i sa djevci, pa žive ti... Dobro, be, da imaš razbiranje za neki tipa... Razbiram, ne je to okej, ma tako i tata talke od prikaza. Pa dobro, ja mislim neka nenamerno se nametna ona, znači sjeko ima svoja dobra ili loša strana. Ona se isprovira valje na toj način i iskomentira što iskomentira i nekako nije stvarno se sožalif me. Ili OnlyFans ima? E, ne znam, ne sam sprati. E, pa gledaš promocija. Da, pa skoro site, Ivana, evo, Ivana Puzić, može bi ke isprati emisijate i ke, evo, ja pozdravam ova prilika. Fina, kultura su mene dolevo, pap isto beše, poslije izdogovanja, to je to OnlyFans i to je to. Za OnlyFans što misliš? Pa... Da, i da li ti bi napel nekoga? Pa ne ja, se pronavljam, ja sam svakako neli muzičar i umjetnik, tako da... Mi leta kur... ova kreća... Kurot... Zuki... I kad Stefan Stenovski je prašao za Žana Omnija. Žana je poznam lično, je zapoznao u Belgrad. Kogo? Što piše u Zadrugu, mnogo jaka pička. Pa... Interesna, niska malce, ama... Pa niskička, da, Žana Omnija, mnogo jaka taka jedna pička. Da, može da vlezam u kombinacija, no... A da, da, bila su tebe? Ujačam i zajaknam, da. E pa zato ja on prašu vas, Stefan Stojanovski. Da. Ona negdje vleze posle mjesec i pol dva i nekako, znaš, ona po pozdravljanja to osjetiv deka sakad ima nešto s mene, no ja se sklonim, se trgnav i ne sakav da imam stvarno, sakav da se ojačam, da vidim da li možem šest mjeseci da ostanem i bez djevojka i bez odnos. Ona ima kerkička, mislim. Ima, da, tako je. Razvedena. I svega ona su Marko Marković, bo neka kombinacija, mislim da kad mu dao mu puštao ona lažna nadeš i znači pomalce vodička kao da me gdje su mene, da bi izgurala što... A kako mislim imaš za Filip Carison, nego imaš konflikt, pošto se sjećam. Mislim neki se stepavt. Pa ne se stepav me, nego pazi, pa spomna predska su Maja, nije baš sjedi me na sostanak i sjedi me ja si Maja zajedno i već je dosadno, znaš, i pri kraju negdje 15-20 minuta do završavanja na sostanakot i Maja, ajde ja dam da zapije me nešto, znaš, kao stil. Ajde, tivko će biti to i na uvce, ja pevam nešto, ne znam. Ne pitaj ništa, ne pitaj, veš za njene oči, još jednu natoči. Znači, samo na ovaj način ne možem da gdje, fata najdobro što možem. Kako pije, jasnura. čekaj, stoj, ne. Vaga se, ostaje ti srpskota, dola ti je makedonski podcast. Aman, više su ta makedonska pesna. Pa dobro, ovo će slučiti. Ajde sa makedonsko djevića, kako šarim. Makedonska uboa pesna da nije ispeš, tuga za naši te gledači, tvoj izbor. Ej, pa moji ti prvi početoci... Sakamo cica, ko su nista, oce ko... Ovo je makedonski podcast, molite se, bezlimit makedonski podcast. Ja prvo što počeo da slušam je Aleksandar Dojenite na makedonska da muzika, Aleksandar Sarijevski, Kiril Mažinski, tako da... Bog da poprosti. Pa ne znam da li je točno ova od Aleksandra Starijevski. Ajde nešto staro, nešto što je modernizirano, što nešto više znaje, nešto što mnogo, čekaj, Adam, mi se sviđa mnogo, najbolja makedonska pesna je Jano Mori. Bravo, a to sam... Ajde. Jano Mori, Jano Lele, Sevdalino, moja rosna, Jano Mori, detelino. Rosna Jano Mori Detelino. Mislim da ga ti imaš, može bi jedan... Slave! Odjedno ne obavite glasio u Makedoniju. Hvala ste. Imam želba večera, ne moraš vednaš, ne li? Zajedi, ne ispiješ. Mislim da ga tvoj... Toni vokal i boja na glas. Se najživ. Ide, ali živi mi se. Ajde, bravo, site u komentari, ta u donaciji, čekam. Pipni se najživ. Koliko bakšiš imaš najviše na svirka sa ovakvom glas? Ej, pa pazi, ovo je posle Pinkove zvijezde, ne znam li ste ispratile to. Da. Pred jedno dobiše 7 godine. Antonija Gigovska, ne? Tako je, Pinkove zvijezdice. Da. A, na, vako dobro. Ej, pa tuka je ta moja odskočna daska.
Така да, после Пинкове звезде... А ти ме глас Адам, ли се заебавите, луѓе? Негде во... Он има фантастичен глас. Пера. Негде во Обреновац свадба, ромска свадба, односно полнолетство беше, не беше ни свадба. Пази, не беше тој чист мој бакшиш, него... Куп, на бендо, да. Заработен бакшиш, да. 27.000 евро, тоа не ми се веруваше за... Па добро, работев ми искрено од 7 вечерта до 7 сабајле. 27.000 евро, да, направо да се преброиме. Па заслужено. Да. Чеки, ти уште колку го па, пази, оркестар, мислам дека беа 10. 10 луѓе од оркестарот. Ја, Шикица, ако ви е познато, Емир Хабибович, кој да, е много доста Емир... познат у Србија, опасен пејач. Знаем, а? И Александар Истанович. Мислам дека она беше на Звезде Гранда пред една, браво. Не знам, десет. Добро, не стане шо глас. Сте ги поделиле, мислам, во секој случај. Да, да. И ќе се заработа на добра петка 2016-17. Тоа јако беше, Бога ме ти кажа. Добро, Адам, со ваков глас, зошто никој од нашите македонски композитори не го препозна во тебе таленто за пеење? Го препозна Григор Копров, го поздравам во оваа прилика. И ден денес сме во комуникација. И благодарам на поддршката. Не ти лигна некоја песничка која те кренеше до небо. Хит, зошто мора... немаш хит. Не, зашто мора да дадеме само Србија, таму okay. Да правиш пари, да. И да се чудаш зашто збориш српско-македонски, а тука која беше, what the fuck, разбираш? Па пази, јас од самата фешта, ајден фешта кој ти текнува, се појавија доста менаджери, доста нели, финансиери кои сака да менаджираат и да финансираат во мојата кариера. Е, сега пази, снимаш секако, значи студија, композитори, се песни мачиш, плакаш, и мачење, така е. Зошто некој не ти плеста некоја песна што ќе беше мега? Па тоа е битно. Првенствено, не е само како ќе одонесеш ти песна, него битен е аранжманот, битен е текстот, битен е пеењето, битно е студиото. И најбитна е среќата. Среќата кога те прати, онда тоа е тоа. Значи, многу стрелец. Прашуваат како е неговаш косата, да видите. Како е неговам косата? Па косата ми е природна. Така да... Поставам со што шампун. Да, да ти кажам право, порано кога користев средства за коса, препарати, односно, ми беше некако по-убава и некако, не знам како ти кажам, сега некако пазам, што ќе би, секако да, али некако, знаеш, знам дека ми беше и многу доста по-убава. Секако и сега е окей, одлична, но сега користам на лаш, ако слушнале луѓето за лаш, тоа е англиска ствар, имаме во City Mall, мислам дека во Eastgate, може да најдат. Да, тие се тие препарати кои користам и одлични се. Во јавноста многу ретко се... Севен, извини, извини. Агнеса не пиша, собрани се кај Байрам, Ана, на гости многу жени и не гледа, така да ја поздравам. Поздрав. После ќе ми запееме за Ана. Ајде, може. Знаеш што Ана? Ишар да само музичка жена која сакате слобод. Ана Байрам е снаата на Амди Байрам. Јас ја голем поздрав Ана и прекрасна жена. Прекрасна жена. Ча Ана. Голем поздрав за Незе. И Агнесич беше пичкетина од Турска. Агнесич ни е звездетина. Пичкетина, да ја земеш у спот Агнесич. Знаеш што ме интересира многу? Авион, сакате поч. Еј, да, погнав некој интервју со Агнесич. Пред да почнеме со интервјуто, спомна дека нели Зоки беше во Турција, ти таму баш на Босфорот имаш некоја си приказна поврзана со твоето бивша вереница. Опасен си, примаш, апсорбираш добро. Искористи сега, кажи ја приказна. Искористи моје мане. Искористи моје. Епа, драги гледачи. Ајме ти за другу. Опасен Стефан, браво мајстре. Па не, добро, се надоврзавме на Истанбул и на Босфор. Секако јас бев во една љубовна романса, можам да кажам, и стварно мислев да го променам од живот. Што се однесува на нели ноќни настапи и живи настапи и девојки меѓу другото. Е, сакав да се мало стабилизирам и да едноставно ја пронајдов мојата друга половина и почнав да настапувам во Црна Гора како и ден денешно настапувам и еве наредна година, односно сега на лето сум исто во Црна Гора. Мора да го поздравам Алмир, мојот брат од заборавив место точно небитно, живе во Швајцарија, но Нови Пазар, иначе од Нови Пазар и држи најдобрата плажа во Улцин, Pearl Beach, ако сте слушнале, ќе имате прилика сигурно ако сте слободни да ете дојдете. Добро, малце ми го избегна прашањето. Не, ќе ти одговорам. Автоматски сакав. Колку време бевте во врска за... Е, па, знаеш, сакам да ти образложам како се тоа случи. Значи, на таа плажа каде што јас... Не ми бегаш вечерва. Така е, каде што е. Малце ќе звучам нескромно, но стварно од јас кога почнав да настапам на таа плажа, стварно се преполни и секој ден беше тоа, значи брутално многу народ. Еве меѓу другото, толку девојки познанства, беше присутна и таа девојка која дента се запознавме и ете почнавме да забавуваме. И осетив дека е тоа, значи енергијата ја осетив нејзина и она моја и ете почнавме да забавуваме и ден за ден како изминуваше времето. Стварно осетив нешто посебно кај таа девојка и искрено во прфа до мојот живот да се ја заљубам.
И така тоа траеше можда една година и пол и требаше да бидеме на свадба кај нејзина братучетка и отпатувавме нели во Истанбул. И тука се дешава моментот каде што ја изразувам желба и да ете купам прстени и другото на крстарење на Босфор да ете направам едно шоу, тоа бевме сите собрани најблиски, најблиска наша фамилија нели. Да. И тука е за пресувањето на девојката и некако бев пресреќен сите моји и мојата породица, мојата фамилија и семејство беа пресрекни како мојата така и незината, но некако не можеш да свати. Ја не знам како, ја се предупредив, пази, знаеш за што се бавам и мораш да, да имаш во обзир. Па да работиш ти у банка. Сега пази, дали како изминуваше времето, се повише и повише се заљубил во мене. Ти кажа да, кога ја запросим? Да, секако дека, да, не може ми некој би ме одбил. Се шалам секако. И стварно траеше, после тоа уште не знам, ете, може едно пола година. И стварно некако, искрен ке бидам, незината љубомора, која што ме демнееше секојдневно и пратеше во, во стоп, што се вели, некако не може веќе да се изборам и сфативме и двајца дека не можеме да, да продолжиме понатаму. За нејзина среќа и подобро нејзино утре и мое, се договоривме на најдобар начин да се одвоиме и да си продолжи се здрави жив во свот, па не е прва не последна живот и свот пат. Е, пички, ме така да, да, светов колку закаш. Ја поздравам оваа прилика, е, не сме ние Джейлана. Джейлана. Да, и посакам се најдобро во живот, затоа што еве разбира, секако дека разбира, секако дека разбира и посакам се најдобро во животот затоа што еве после година и пол наоѓа својата права верзија на на човек и бремена е, трудна е и посакувам да роди здраво супа. И живо дете и да се слекне во, во бракот. Има слекен и брак на бившата надам. Види го, почна ова и кажа дека нема нека што би те одбила, ама накрај изгледа те одбила, така да... А може он ја одбил? Малце, малце го зезам. Може. Каков тип... Извини, ме прашуваат, Ана ме прашува, пошто ја поздравивме. Добро. Сака да испеш дилче од Дино Мерлен само една ноќ. Само една ноќ? Да, Дино Мерлен. Која беше таа песна? Сега ме, ме, ме најде, ноч. Сега ме погоди. А, само ову ноќ. Тоа не е Дино Мерлен, ако е само, само ову ноќ. Па еве. Дајам што пиша. Па да плаќ. Дино Мерлен само? Само, само една ноќ. Да, само ову ноќ. Само ову ноќ не е од... Е, онда... Не е од Дино Мерлен. Тетко. Па, Агнеза, пише, ко знае шо пише, ја не нормално. Дино Мерлен, не, не може Саша да се пише. Саша Матич. Саша Матич, само. По Саша Матич. Само ову ноќ, бар да плачемо до јутра, желја ми е то, лакше биче ми са тобом, да се сетимо, јер нас неће бити сутра, сутра моје све, негде односиш са собом. Ја мислам, кога се распеа, изајди, изајди да испеа. Дебре со таа, ке теја пена свадба, ајде. Зошто бе не ги сакаш македонските народни патриотски убави песни? Па добра, ќе ја скратиме само строфа. Зашто бе таква песна, мислам, еве, од овој дел имаш рилс изваден, потруди се и иде на социјални мрежи. Заиди, заиди, јасно, сонце, зајди помрачи се, и ти, и јасна, леме се чино, зајди, вака се прави за вако. Браво. И ти на ваков глас, со вакви македонски песни, идеш кариера у Србија да правиш. Не, види, проклета, проклета држава сме за некои работи. Дај му селја да рече на човек, да не пари тајде. Тај ти! Па ти, тебе ти беше вака да света на мене ја пееше ја на море. Ај не, твој подкаст, не, шалам на страна. Прв пат сме во студио. Криво ти еме некога што еме до сега не успеа да направиш хит во нашата држава. Па криво ми, па треба да одиш во друга држава. Не само ја, него
имаме доста доста таленти во Македонијава што ете не се некако испласирале или или наметнале на нашата македонска сцена, криво ми е. И еве зборам од свој аспект, но никогаш не е касно, како и да е, значи ја паралелно првиот. Чеки да се докаже што. Паралелно градам кариера и во Србија и во мојата татковина, така да никогаш нема да се како да напуштам ова мое место. И така да еве веќе сме во во комуникација со Григор Копров. Така да спремаме песна за Охрид Фест, така Григоре, да се дружиме. На Охрид Фест веќе се спремаме и песна, така да тука треба да пееш на Охрид Фест. Како во Србија, така и во Македонија. Какво мислење имаш за тоа што годинава не бевме на Евровизија и се откажува и тоа? Еве како пеас. Пази, ја не испратив 6 месеци бев во Задруга, таму немаш никакви информации, немаш телефон, немаш телевизија, немаш ништо, така да информации не примаме никакви, не знаевме ништо воопшто ни за Евровизија дека ќе биде кога и кој период. Небитно, искрено не испратив Евровизија, односно погледнав преска, мислам дека Хрватска, погледнав добар интересен настап и Израел, мислам дека. Одлично. Нормално дека ми е криво, сега како нели немаме наш представник, не знам зашто, дали не бевме класифицирани, не бевме, не знам. Едноставно го откажавме учеството, поради тоа што така голем притисок од јавноста и минатата година и пред тоа, као цело време сме се бламирале и сега беше имаш информација дека 190.000 евра е заштедено поради тоа што не сме се не сме биле на Евровизија. Ама најаш од кој аспект, ја посметам лично дека Евровизијата е едно надпреварување каде што повторно е пејачи како тебе ќе се афирмираат, ќе ги добијат 5 минути на популярност и ќе имаат шанса да ги искористат. Па добро, да се одмориме една година, зашто да не. Дај ваучер чајде. Да. Ајде дечки, брзо, кој сака ваучер? 1 милион еди кастанете клошави. Еќе ми даеш ме да штракна последник, да? Да, бе, кога ти дадам. Дај му шо, отиди во... Ајде, надам на Дунски. Се шалам, не. Чекај, го напиша више. Дај му на... Е, а пази, ако доби, ако падне некој джекпот, го делиме ли? Што играш, рулет? Па, зависи, не знам, од ситуација. Ова не е за рулет, ова е за обашина. Да ме прашувам јас. Те части ме. Ехте, благодарам. Ајде, Стефан, да дадем еден ваучер. Ајде, Александра Костовски. Де бе само на вагиналци им даваш. Каже, Александра. Како иде, не разберу. Александар Костовски. Ајде, дај уште некоје. Костовски. Костовски. Морам те пофалам, Стефане, за ова што го правиш. Ова твоје. Фала ти, брат. Дело, не сум уопште нели не бев во државата, па испратив нешто и Зоран да. Тебе, секоја ви чест, браво како сте ангажирани и како плански се правите, одлични, имате одлични гости и секоја ви чест. Фала ти. И ти си дилбав. Чути да не пофали некој конеч, лајде си таа плос у коментари за Ала, мислам у сегија случај. Зоки Христијан Стојановски. И чеки пауза, и да чеки. Запишем. Ајде, Христијан Стојановски. Да, и тешко е наша држава и сам знаеш колку е тешко да го правиме ова на толку малку актуелни ликови кои што имаат интересни приказни да се споделат со јавноста. Меѓутоа се бориме. Нажалост. Нема опција да кажеш. Да. Па добро, музички куќи порано имаше, нели? Али сега нема и некако е тешко. Е сега епицентарот и вниманието е запазено во Белград. И добро сме прифатени, морам да кажам дека одлично се прифатени. Е, морам да го поздравам и Ферчо во оваа прилика, во меѓувреме и он е тамо, во Белград и некако се проби, во добар бенд свири, дали го знаете, да? Кој Ферчо? Ферчо, на Ферус внук. А, внук? Малиот, опасно. Ја го знам кој малечок, сега не сум и прифатен е много добро, како и мене што не прифатен, така да... Ферус не може да се ментално по стариото болница. Ето, ана. Ада Магниса прашува дали во Задруга ве дрогирала. Никако не. Така изгледаме, Агнеса, но поради тоа што не спиеме, спиеме само 4-4,5 сати, се снаоѓаш, многу се и крадуцка, значи кој како ќе купи храна... Крадат? Па нормално, ти како ќе преживеш. Значи, боли да бе крадат, му Survivor, шеш. Него да, него... Па пази, да, значи се па живи. Се сеќавам на мојот роден ден, славам во Дубиоза и сега додека јас ги читам моите честитки, значи само бацам поглед и гледам на маса, нема ништо, значи повеќе, оно баш смо се спрдали, кажемо више има испод стола храна него на стол. Така да секој се снаоѓа на секој начин како може. Нели овој Лудаков, овој не знам името, му го спомнам по втор пат. Човекот краде од секој некој, знам матора, она и праќаат, нели што од аминокиселина таму тренира и протеини и све и свашта. А, та лесбиката. Да, матора. Многу е ружна, леле. Која лесбика? Добро сега. Таа матора, не веќе. Па се они се како се вика?
Ако машко една шатрена на фарба. Та не ли имаш една девойка, па та са омажа девойка? Не, не, ја ти кажам права најопасен лик, што јас можам сварно да попадам, значи нема од машко до жен, кој сакаше да, да го има, или да има, ја, значи внатре она, сите, Боже, сите ги смува. Ама, од девојки... ама ружна, брајте. Па, добро, тоа е твоје мислење, како и да е, нема везе, ние бевме коректни и добри, но има способност, значи сварно е прав Джек и... Тебе се пушта мажи? Мажи не, жени да, но кој е, јас се дистанцирав. Па тоа ти викам, од Софија Уна до Жана. И зошто да одбиваше све? Па не сакав едноставно, сакав и сами од себе да ојачам мојата психика. Не сакав да има пред камери. Пази, правиме интервју пред влагање, односно многу интервју од меѓу другото и на секој интервју, пази, јас она што го искоментирав, сакав да останам пред својот став. Е сега ти едно коментираш, а друго врате правиш така, да генерално луѓето тоа го правят. Јас, еве Звезда, например, ќе го земам во... како пример, ја никад не би урадио ово, никад не би своју жену предал 15 година, 20 година брака, ту никад не би пронашол ни едно љубовницу, а ни као демек, ни, ни жена за убудуче. После месец дена човекот се заљуби во сите внатре. Значи, тоа е брука за мене. Значи, ја сакав да останам она што сум го искоментирал и кажал, својот став да го испоштам и испочитам до крај. Значи, едесено тоа ме држеше. 6 месеци немаше секс ти? Не. Мастурбираш? Не можам да сетам. Пази, рибите колку памтат. Како не можеш да сетеш? Кажа 3 секунди, така да не можеш да сетам. 3 секунди. Само 3 секунди памтам. Да те вршам таму, нели камера има? Секунди, да, мораш. Секунди има камера. Има туалетите и... Епа, кај мастурбираш? Знајди се. Не озмилно, кај еш? Не можам да ти кажам така, продуцијата после ќе извади снимки и може да ме јавно, ете, видиш. Позади камера. Немаш, немаш каде, немаш. Тоа се перни камерите. Па тука, пазите, се снима исто, ама не се, снима. Не се емитува тоа, да, значи имаш и две или три камери во... Односно, која имаш две или три камери кои што ги гледаш ти, можеш да ги видиш, а иначе е доста скриени камери. Ја не знам која сума на пари треба ми ја понуди човек, за да влезам у задругу, ја дозволам да ме снима, абе, е, извинете, не израз, али која врсиш и голема нужда која прави. Да, да, да. На почетокот додека кога се прилагодиш на цела ситуација. Позади камерите, нели има луѓе што ги следат камерите и сега Стефан се тушира. Јао, смока! Да, да, да. Еј, па, значи, стварно, организација страшна и тоа е лудница, да, значи, на секој, значи, внатре, човек од нас, релити играч, тројца луѓе се поставили, еден така да се, што кажеш, што ви кажеш, се испратено, значи, у секој деталј, ситна тачка, све се гледа. Ја не, одам, нема шанс. Барам, барам да искоментираш, сакам една изјава сега на, на Жерко Митровиќ, ама не можам да најдам точно, може би нешто нема да ти кажам. Имаше, сега беше напаѓан многу со стучкава, нели, со трагедија во Србија. Затварале задруга. Имаше изјава, нели, го напаѓа зошто задруга се затвори дека влошо влие на деца. Имаше изјава, па нормално дека ќе правам шоу со ретардирани луѓе, кога и вие сакате да гледате и вие сте ретардирани. Неку, не сум испратил, искрено ти кажам. У тој стил. Многу интервјуа, многу настапи и многу сум на пат, ако ти кажам, по Европа. И немам време, наоѓам, знаеш, време највише да одморам и одспијам. Не сум испратил тоа, но не можам и не сум ни доследен да, да искоментирам за еден гигант, како што е Желко Митровиќ, да искоментирам ја она што го искоментирал. Така да тоа нека остане, ете, у позадина. Така. Зошто прати го муабет? Му да му дадам ваква баба. Па ќе му дадеме да му се стави. Како се прозиваше? Ајде, дај му, Долговски. Долго? Димитар Долговски. Ау, Димитар Долговски. Овде се е Долговски. Кое влијание го има Митровиќ у Србија? Па, доста влијателна личност, секако, значи, еден од најуспешните, најмоќните луѓе во државата и секако со ова реалити шоу кој трае веќе 6 години, го докажал тоа. Мислиш дека за друга? Сите велат, не, не гледаме ние тоа, сите гледат. Зошто ја гледа? Знаеш, е тоа е убава поента за муабет. Сите збориме и збориме лошо како демека, еве тоа е блювотина, тоа, али ќе седне чути да го гледа. Шо е тоа што народот толку многу интересира таму? Баш тие несвојствени работи да ги... па Владе, тој неморал кој се дешава и надвор од цивилизација. И внатре се случува исто, само што е тоа пред камери и тоа се гледа. И са интересно е што тука доаѓа до разведување, нели, развод брака, тука доаѓа до неверства, до прељуба, до све и свашта. И тоа е интересно, нели, кај народот. И едноставно не гледаш 20... Не, ја и ша се смееме, ние као, знаеш, стануваме са на состанок и ние као некои интелигентни личности, елоквентни, ние нешто коментираме и знаеме да искоментираме. Баш спрдаме на тој рачун, пет само имавме оние
што коментираме на основ, значи пет изрази, значи линија мањак отпора, емпатија, анимозитет генерално и не знам уште што. Ти тек, значи ние стварно превише нешто глубеме као нешто и некој нешто, а едноставно сме индијанци, можам да наречам, затоа што стварно вона депонија во која ние живееме и вона некултура и вона неморални ситуации кои се случуваат внатре, тоа е стварно. И јас некако не можам, мојата психологија на почетокот стварно бев некако и хиперактивен и дружолюбив со сите, но кога сватив дека се случуваат внатре многу опасни психолошки игрици, а тоа е интересантно, а ја не сум за тоа. Се повлеков доле во пабот и си бе мирен и спокоен, за да издржиш тие. Тамо ден ти поминува многу тешко, значи саат ти поминува као ден, така да, 6 месеци и сасвим доволен. Сакам да ти сменам тема малку, да прокоментирам и за Звезда Гранда, ага. За скандалот со Марија Шерифович. не знам дали си секјаш ти на тоа, дека... Хей, ај, појасни ми тоа. Ке ти образложам што беше тоа. Марија Шерифович како интерпретатор, значи како вокал е за мене најдобар. Ама да не ја гледаш. Па да не ја гледаш. Па да не бидеш можеби у близо контакт со неа, не, затоа што не, има свој не можам да ја гледам. Многу ми е некако како трансвестит. Не знаеш дали е машко или женско. Да. Ако се телезбека, ама на шминка и се стави трепки, уштара, попа... Што ги осудуваш такало и... Не ги осудувам, ама некако ми е ружна, ама вокал ма фантастич. Си има свој стил жената. Па има. Па да, си има, изградена ме како, нели, како личност и како музичар. И повторно ќе се навратам како вокал е убица. Но карактерно и незиниот однос не ми се допадна по прв пат во студио па, како добро, ментор. Да. Што значи ментор? Ментор значи да те некој насочи правецот и да научи како да пееш. Е са ние во одлични бефам, одлична комуникација и соработка и сето тоа. А знаеш што такво искуство мора некој да те научи како да пееш? Е па таков беше принципот и системот, така функционираше тогаш и сега, секако. Но ние бираме. Јас сакав да научам нешто повеќе. Секогаш нели се учи додека си жив, така да ние знаеме да пееме и тоа се, но сакаш да научиш плюс. Е сега јас одбирам Марија како ментор и тоа нели трае и негде четврти или пети, да скратиме прича, четврти или пети круг. Повикан сум ја Огнен и уште две пејачки од Србија да бидеме гости на незиниот концерт. Да. И ние доаѓаме ден пред концертот, а наредниот ден веќе од концертот сме во студио кај Сашко Николич и ги обработуваме матриците и пееме на нели Звезда Гранда. Јас се сместувам, односно доаѓам во хотел каде што веќе се сместени овие моите другари. И јас влагам во мојата соба и а тоа е платен веќе хотел од Марија Шлифович, значи све супер, свака част. Океј, на твој трошок се. Супер, одличен бев. И сега јас влагам во соба и Даниел Васич, некој си пејач, односно пее, не знам, 12-15 години покушава, се труди човекот. Не пее лошо, но некако нема тоа нешто што викам X фактор да би да. Се испробил, нели, и нешто стане од него. И ја доаѓам во соба горе и огледам Даниел, кажам, не можеш да бидеш ти татко ти тука во иста соба, зашто двокреветна е собата. Да, за тебе би зарево. Ја би преспал доле и на пот, и би преспал и во двокреветна соба, само да не се на принципи се више, бе, спална. Ама значи, и тебе не ти било кажано дека ќе биде така, така? Не знам ти си изненади умом. Креветите се, односно два кревети споени. И се, он ви каже, мојот отец е доплатио као 10 евра да би он преспавал сту за нама. Кажем, не можемо да... А тројцата? Да, тројцата... А он се како тројка душичка. Па појма нема што сака, али ја не можем, ја сакам да се одморам. Вечерта сме на концерт, утре дента правиме матрици, ги спремаме и настап. Не, никако не се предадува, додека ја не се спуштил дори на рецепција, ги замолам дека нема смисла двокрепна соба да спиме тројца. На рецепција секако тоа нема логика, но види ти со твојот ментор, јас со Марија комуницирам на вибер, на пораки, што, како, зашто, зашто човекот е влезен тука со татко му. Е, Адаме, каже, иди са нјимом по прича, види што, договори се, ако не се договорите, јасо ќе видам со него што и како. Човекот никако не напушти татко му, односно собата, не напушти, повторно е горе, повторно ја се враќам, што, како, не ќе што напушиш, добро. И Марија пишу, Адаме, ако би ти хтео да спава, односно, ој, Васич Даниел, ако ти сакаш да спие татко ти со тебе, требаш Адам да го прашаш дали е он во дали во состојба да спие, да може да сакаш. Да стали сакаш, да едноставно. Да. И но на крај видете вие решате ситуацијата. Е, јас со него по трет пат идам во соба, ја решам ситуацијата, не можеш да решиш никако без една ситуација. Ја земав својата торбица и отидов на свој трошок, да се платам свој хотел и да, нели, преноќам, одспијам, одморам и утре дента да идеме на концерт и нели снимање на матрици. И? Јас напуштам хотелот, кажа бевме сместени, и одам во свој хотел
И утре дента ми стига само порака, Адам, ке се видиме, ке се поздравиме, но не сакам веќе да се работам со тебе, затоа што ти као глумиш звезда. Каде, на кој начин ја глумам тука звезда, што јас не го добивам своето место, каже треба да одспијам, и на свој трошок идам, си плакам свој хотел, идам на друго место да одспијам. Што спиела она што јас погрешив тука? Е, тука доја тој сукоп помеѓу мене и Марија, што ништо немаме вака лично или вербално. Наредниот ден идеме ке Сашко Николич заедно, тука се среќаваме сите учесници. Ми на културен, фин начин се поздравуваме, добро, завршуваме со соработка и као да се ја пребацам кај, кај Саша, го заборавив, Попович. Попович, така е, и со нив види што и како. То дека те слушам... Фала ви многу, викам, јас идам да одморам до Македонија, до Скопје, па ќе видиме за нареден Понатам. Период што ќе се случува. Сакам да одморам искрено, затоа што бев помвикан од нивна страна, Саша дојде овде, нели има аудиции, и јас бев тука присутен, односно ме повика да се видиме, да договориме, да направиме договор, да соработуваме, да се јас такмичам таа сезона и да потпишеме договор и да соработуваме. Но ете, ништо не испадна. Што кажа Марија на све ова? Па ништо, просто она се огласи нешто. Јас моите пораки морав, затоа што они некои лажи измисли, јас морав да ги поставам тие пораки кои што се регуларни, да, кои се истини. Изгледа малку злобна. Па доста работи, не сакам да јавно вака коментирам некои ствари, доста се случуваат некои работи кои ете шоу бизнисот самиот по себе се ги носи и оправдано е тоа. Е сега ти како ќе се обходиш према нив, тоа е твое право. Да. Многу луѓе се жалат, но тоа е истата чиста истина, така да тоа ти викам, секе дојам до вратата да отворам и да се деси нешто, све нешто ќе ме. Сега кога пишу, у кај беше у тука во Колосеум, тука пееше, скоро, кај пееше? Па Струмица можда. Не би во Скопје пееше? Во Скопје... Не имало многу публика. Те поздравува мајсторче. Не, во Скопје. Данијел. Данијел. Сега сум во Скопје, во сабота, кафана, или интернат. Не, за неја ти викам. А, за Марија Шрифа, веќе ми сам јазам. Не, за неја ти викам. Кај една слабола, Марија Шрифа? Па тука бе по Железничка станица, тој клубот, како се дека новија? У, не знам се. Промените си ми, знам кој клуб ема, промените си ми нјата на клубовите. Скопје, евент. Не, страшно. Руждичка ми е. Да те прашам... Да те прашам, сега се, ми се блокира са прашањето, мора да ми текне. Леле, го имав во глава, а, за договорот од 8 години што го зборат од Звезда Гранд, има ли? Па 10, не 8, 10 годишен договор. Вистина ли е дека ако нели не го подпишеш, понатаму нема? И сега, веќе, кога веќе јавно се зборува на таа тема, нашиве пејачи има, се намали интересот според тебе или што мислиш? Пошто 10 години некој да те врзи на договор. Да, ма ти не идеш со глава во зид, ти знаеш, го читаш тој договор и знаеш на што си спремен. Така да тој ти го дава тебе договорот. Му даваме еден ваучер на Кристијан Михайловски. Ти го читаш и сега тебе дали ти одговара. Секако ти финансираат и секако си ти славен и секако си 24/7 на нивната програма и вложува како во песнава и во спотови. Е сега ти зависи што сакаш во животот, кој ти се нели каков ти е цел, кој е нели, што сакаш ти да створиш и успееш. Секако 10 години се многу во прашање, но ете, кога веќе овде не можеш да најдеш, си викаш ке идам на ризик, ке потпишам 10 годишен договор и ке се потрудам и ке бидам нивни ексклузивец. Тешко е ли поради твојата професија да создадеш една успешна врска? Тешко, тешко, да. Со оглед на тоа дека стварно се потрудив во последнава врска во која бев заљубен да вложам се и да променам некои работи во мене, каде што јас бев стварно кривец и виновник во тие мои врски, променив и тоа, но ете, некако нема фидбек на тоа и секако треба се најде, никогаш во животот не би одбрал да се бави мојата жена со оваа област. Зошто? Па, знаеш, ако ќе земи пејачка микрофон во раце, дека, мислам, пази, не зборам, генерално е тоа така, но секако нели има и пејачки од до. Никогаш во животот не можам тоа, ние сами нели да го знаеме со кого на крај нели ќе бидеш. Што пеачки, мислиш дека нешто неморални стануваат? Па, нонстоп си на пат, нонстоп си еден ресторан, во друга кафана, во трета дискотека, во еден кафич. Треба да кажеш напарно, дали цел ден си? Напарно не се гледаш, не си тука, не можеш да имаш сигурност. Да. Едноставно и тоа е тоа. Е, сега животот што ти носи, тоа не знаеме. Така да. Може ке се поебеш на пат. Добро, предпоставам дека се тоа движење. И се надам дека ќе се погоди во блиско време, некоја која ќе препознае во мене тоа што јас го поседам и јас во неа. Мислиш дека би можел да имаш врска со поуспешна жена? 500 денарчиња. 500 денари од Данијел Стојанов, брат, туве. Ке сум да ти кажам право, Лазаро, во комуникација и во ете,
Добар Сарно? Однос со една девојка, не е сега. Ајде да ни откриеш. Па, Србинка или македонка? Србинка. Србинка е, да, одлична девојка. Она е поуспешна од тебе сега? Па, некако... Апропо муабетов? Па, мож... па да. Да, мислам дека моментално да, да, се труди. Девојката е многу млада, релативно млада, но се потрудила во животот. Изгорена е превише, но човечките вредности ги задржала, тоа ми се првенствено свиѓа. Зоки чао. Колку парички? 500. Она е голем, голем верник. Да, верник, нема голем верник се бави со угостителство, односно има свој незините односно, но она го води својот хотел. Браво. Да, иначе сах откривам небитно, тоа понатака некојаш во друга прилика кој ќе сме веќе заедно, тогаш ќе морам да искоментирам од каде што е и што поседува. Да, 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 па добро. Ао, се удал добро. Викаш? Види, зезната тема е тоа обично кога и двајцата сакаат, тоест претендираат да бидат сериозно успешни, најчесто може да дојде до конфликт, меѓутоа ете, а како си го замислуваш, мислам од сакаш од со традиционални вредности семејство? Секако. Што ти е битно е утре, претпоставувам дека веќе планираш и деца, сакаш деца, не знам, денеска актуелни теми се за разговарање. Пример, што какво мислење имаш за, за тоа што веќе во учебниците се учат и родител 1, родител 2, самите родители. Секако тоа не го поддржувам, се почесто се случуваат во Србија тие дешавања, но не би коментирал таа тема. Секој има право на своје изразување и своје мислење и свој живот. Тоа е нивно. Не бели став на не знам па, да, некој. Мене девојка шо... ме освои, ме присвои со тоа што нели да се повторам, правите вредности во животот ги цени и ги задржала од породица, од семејство, од фамилија угледна. И ми се свига тоа што редкост е тоа да не користиш социјални мрежи. Ние случајно она, вика, кажа, спустила сам Инстаграм због тоа што требала некоја порака да види на ова. Угасен е Инстаграмот пред 2 години, но требало сега да се некоја порака, не знам што. И така ние се среќаваме и се наоѓаме на Инстаграм. Така да не користи социјални мрежи многу често, не е присутна по локаливе, да кажеш, изласци и тоа се, значи кафани, ресторани и тоа се. Како Инстаграм? Ей, пази! Нешто, не сме добар однос, блокирани сме, па не може да се там точно како душ. Така да, првенствено ми е тоа... Да, да биде значи, нешто... Значи, битни ти се тие работи, во секој случај да ги имаш. Каролина или Калиопи? Не ги имам запознано лично. Не, стварно. Лично, не, мислам лично, да, не сме искомуницирали. Да, негде може некоја емисија, негде ама многу тоа на Блиц било. Али како, сад ми прашаш како вокал или вокали, како... Вокали, а? Ало? Па, не можам да, не можам тука да направам разлика. Мислам дека секој во својот нели, фах е одличен. Не можеш ли да истакаш намерно? Па, не знам, секој си е во својата бранша и своите квалитети убица. Добро, ти имаш така, фаворит. Да не можам баш. Каролина или Калиопи? Па, ајде нека биде Калиопи. Не, ти уште поестрадно прашање. Цеца или Карлеуш? Цеца. Зошто ја Цеца? Ја миленик, да, што би рекла Цеца, мезимче мое. Па не знам, Цеца... Она сака мади куриња. ми беа голема подршка од Хари Мезимче мое, значи куренце моја. Што значи сварно мезимче? Па, љубимец, кој твоја куча. Право, тогаш бев некој највен и не толку искусен. Можда би влегал клизач. Стараеш. На Цеца? Многу бе близки, многу бе добри. Карлеуша ми е пичкетина. Секој дека се шалам и да, да. Карлеуша е многу народен, многу културен, многу искрен човек. Она што го прави за шоу бизнес, она што го прави на грант, не личи на, мислим, она, тоа е шоу бизнес, како, нели, тоа е она. Тоа треба да правиш шоу, треба да прави. А иначе, зад сцената и во бекстејджот, Јелена е многу културна, многу образована, многу интелигентна личност и многу коректна, многу задружена. Шо мислиш за тој пристап од нејзина на Карлеуша? Се појавува пејач кој што нели е нов, треба да се претендира за да биде сериозен и да успе, а она му влага со таков начин на разговор. Ја оправдувам. Мене ми се тоа свиѓа. Се свиѓа? Мене ми се свиѓа затоа што, пази, ние луѓето генерално не сакаме да ни кажуваат вистината во лице, а Јелена е без лакна на јазикот и што на ум тоа на другом моќе, уопште она не размислува дали некој се навреди, е сам малце треба да си има емпатија према луѓето тука, затоа што некој доаѓа, секако, значи доаѓаш од пат, уморен,
Odmah ideš na emisiju, odmah na snimanje. Što, komparacija so Pinkove zvezde, imaš 2-3-4 dana, neli da se smestiš po hotel, da odmoriš i da možeš da snimiš. E, na Grant, to ako nemaš, dojaš od kako, od pat, tako ideš i direktno piješ. Zna li da pet, Kraljevoš? Pa podnaučila, saznajem. Podnaučila, pa podnaučila. E, ne možeš da kažem, Jelena je golema zvezda i... Ali da li zna da pet? Imaš kredibilitet da iskomentiraš nešto za čekaj, nea. Čekaj, ovako, ne, čekaj. Ja se ne možem se ušte komentirati. Ne, ne se slagam. Nije sme, ona je javna ličnost. Evo, nije sme trojica klošari, ne je bitno se na disme. Ja klošar! Petki sme, eve! Suština da ti je da li biti najvišnjiva. Se zezam. U svekoj slučaj, ona je javna ličnost i nezavisno to kredibilitet. Tuku nije pravo da razgovaram, ne li zvezda. Da li zna da pe? Konkretno ona. Ne, ne treba, nemoj se da mi mrtiš. E pa po mojoj ukus, znaje da pe. Kako ne znaje da pe? E pa, ozmijem ti vikam, znači porano ne može da, mislim, stvarno ne zna. Ali Sega, znaš što mi iznenadi mene? Ima na Zvezde Granda Narod pita, ili kako beš ona jedna emisija. Znam deka, tamo se peja samo kratki, da. Znači, da li strofa, da li refren. Tuka mi iznenadi, tuka se gleda deka ti a kapela koga peješ, onda znaš, onda imaš sluh i možeš da. E, pa posle 20 godina, stara 30 godina naučila. Ali ne samo ona mene što mi vika, Bekuta me komentira, vika Adame, na tu pesmu si malo šmrdljao, mrdljao, ne znam šta. I se ubacio, jedan vika, slušaj, Adame, ja sam u svojoj karijeri mrljala i šmrdljala, ali sam najveća zvezda od svih njih. Koje pojente, koje suština? Ne samo da si Sega. Da, svakako, znači, nije, cijeni me zonky i kućne kvalitet, zonky, a ne kvantitet. Svega Jelena globala, zonky. Ima se, znači, ima stav, ima izrazovanje, ima znaje da se ne li snajde, i ima imidž, tako je, skupa je. E se, vokalne sposobnosti može bi ne rank, naprimjer, na ceca, no, e, zvezda, mega zvezda. Ceca pijama mi je nekako siljanka taka, znaš. Zvuk je poblisku pa, mikrofonu. Pa, ne bi rekao... Ko je Siljanka? Ne bi rekao. Ti si tetka, prava, rodena tetka. Karleuša mi je pogradska, po vaju cijela. Karleuša je pogradska, ceca je tetka. Da, pa ceca je očito rađe, ona se ono kaši naša granica, nili? Očito rađe je ceca. Dobro, što je ono da bude gradska. Ova je rodena u sred Belgrad. Ponašanje to na Karleuša da go sporediš od ceci da kažeš neka druga... Ne, ceca mi je Siljanka. Ceca, da, znači mnogo je pokorektna i... Ceca je ljudina već. Taka je, taka je. Znaje da izbalansira i... Ceca je mango. Osjetila na svoja koža kako ona počula i kako je bila teška. I kako počula od kurna koža i posle Arkane Sobra. Pa Arka koga je zemlja za žena, ona biše izbegana od Srbije vo Germanija su musliman. On je Fatija Išiša Kiljava i site spotovi su peli Kineza. Ja tepal tamo su što je Sobral, su musliman bila se ibalo u hotelu. Što je sakrio? Pa tako počela od kurna kur, stanova ceca. Koja je vrednuvaš ti pejaš? Čekaj, Zoge, da ne nasvadat pogrešno, samo izvini. I dvete ih vrednuvam. Čekaj, pošto sada malce neli musliman spomnuo da ne zvuči sad nekad nešto... Ma ne, ona je vika srpska majka. Ona ne može da bude srpska majka. Imala dečko musliman. Ne, dobro, malce lošo si izrazi spored mene. Ne, sam da kažem, Karleuša mi je gradska pička zato što je rodena u sred Belgrad, tatko je policajac, majki ugledna novinarka, imala neko je klasko semestvo tamo od Austrija, ne znam, babi drvci, a ovaj od žito rađe, Siljanka klasična. I se uspjela, to je svaka čast za vokalo. Dobro, nesme, mislim da ga kompetentni mi je da razgovaram na dne. Kako nesme? Kako, mislim, okej, okay, Bore, sve super, mi smo od ta branša, odnosno ja. Udru zatvor kidem. No, ne bi da komentiram. Ma ne, Vika je srpska majka, a on ima musliman dečko, Arkan, imaš je po novini, i je patio tamo, je sobrao od Albanecot, ili tamo neko kriminalec bešlo, je ošće Kiljava. Se sputovi se so pedika. Ama što Dečko je kriva javno? Žena bitno to što je. Bila vo loša vrska, ne je bitno ama, da li... Ama ti reče neka bila... Ne je bitno da li je musliman, hristijan ili što je da je. Ама она се ја правила кариерата од кур на кур. Се гледа тоа. Како бе така се, она ако имала дечку у младите години од кур на кур. После се заљубила во Аркан и тоа е тоа. Ово е ненормален човек. Има и причи кои се измислени, кои не стојат уопште. Но како идеја кој ќе видиш у глобала, успешна е, успешна е. Така да тоа што било пред... Да, тоа се стои. Тако е бил патот. Прекрасен вокал, она ружна ко курац, тоа што напресили коли. Која е ружна ко курац? Па видја на старите спотови каква е. Пази с кима спаваш. Чекай. Уста, јаболчеци, цицки, гъс, има направено. Видја ти... А чекај малце, Карлеуша е умала. Чекај се, аки ти отворам. Много ме нервираш. Ей, само бирај зборови, затоа што мене ме боли, стварно беше мој ментор на Пинкова звезда. Ма кура, те боле, те заболе и тебе. Ме издигна и секако дека... Чекај. Видја, цица на кариера, почеток на кариера. Ма погоди по темата на човек. Ајде, види. Таму е дури убава.
Ти барам за стобите. Ова за Цецо да го кажеш ти. Види ја, жити све. Кажи ми дека ова е лепотица. Чеки да ти неа ни препозна. Тука да. Типичен селянка. Епа, не никаква била. Ма не мој. Не може да препознам. Ова е Цеца. Е, Цеца е тоа. Лепотице моја жаволице. Е, ова е Цеца. Ај, пишете во коментар дали ова величи на Цеца. Отворна јутки ги видиш песните. Купи ми во време. Нека првата песна беше нешто купи ми сандали, нешто така, леле, целјандура. После стана пичкетина. А добро, а Карлеуша? Еве ти. Карлеуша беше убава помлада. Видете. Леле, Цеца била не. Кима копирајт. Кима мрднат. Кима копирајт. Ја гледаш? Што збориш? Ова е Цеца. Не може да препознам ја. Кај отвори вече. Ај, види се. Ова е Цеца. Па да. Што се чудеш? Не би се. Ти мислиш пичкетина била. Како да не? Курац. Ова сега почеток е тежок. Направила, така да... Бак, ова не е почеток тежок. Она се направила цела прасечна. На кој начин битно, ете, веќе гиганти има така своји презиме. Да, јас се превише ја поштувам. Тоа држи во да се направи карира жената. Изрема комуникација и пеев во Лозница, незин концерт, односно пред концерт незин пеев. Јас и еден мој колега. Доста популярна, ден денес популярна и никош не може да згасне додека се бави стварно со музика и го работи она што го работи, а најдобро го работи. Абе, тоа а тоа е музиката, така да. Почетоци, значи почетни може... години нормално да. Кој од естрадата кажи ми, ел Македонија осте, во Србија не прави естетски корекции, си го поправи изгледот и станува поубава и поатрактивна и силикони ставаат и се. Јас сум таму скоро година дена и не видов, да. Еве, знаеш, кој... девојка, не видов еден. Биде реална девојка, да, нема некоја. Еве ви ја. Има копирајт. Ќе ми бараш плата. Јас сам цветак за новета ќе бидам. Да го... Видиа Цеца. Дали ќе му окупи? Па ќе има. Ќе има стоп. Еве ти. Пуштате ја на YouTube, јас сам цветак, цветак за новетак. Цветак за новетак пуштате, ајде, Цеца да ја видите нашата српска мајка. Зоки, чао, Зоки. Чекај малце, башта сите ли се прајани услови? Па скоро, па сите се прајани. Ама таму, пошто сум бил многу пати, таму е ненормал. Тетко, копирајт ќе има. Еве ти ја Цеца. Еве. Види колко е природна. Баш за Цеца. А убава ли е? Тука со румени образи баш. Уста има кому од шупак. Поста е прајена. Па па реално е така. Не, сам сегам неугодно. Зоки! Реално е така. Зоки, ајде. Не знам зашто, да пазам, многу бои девојки постат, како и ке нас така е во Србија. И не знам зашто им е тоа потребно, но такво е времето, се измодернизирано и секоја мора да има некоја најмалце, еве некоја естетска, барем на гради, евде, нос или уста, не знам што, не знам зашто им е тоа потребно. А стварно на прелепотици, значи, кои се природни, но ете, тоа име... Сега бе футурска, во Коч, ке ги рекламираме овие болницива, имаш интересен податок, 10.000 евра да ти го зголемат пенисот. Ти го частам тоа Стефан за свадба. А како, да. Како знаеш дека му е за зголемување? Па знам. Го викаме смока. Тебе не, чекај малце. Тебе не ти беше доволно сат. Не ти беше доволно сат и 15 да свадиш дека е најголема трачарка у живот. Да, да. Мислам, ја го знам. Ја го знам многу порано. Срска, вака, ајде да анализирај го Адам. Дали он има мал или голем пенис? Па среден. Колко е тоа? Па едно... Што е за тебе среден? 15-16 сантима. Е, па сеја курац. Се може да кажеш ти 30. Тоа е твое мислење и твое право. Повише? Конкретно. Па не, средна мера Бандера. Како муамет падна. Че да кажам фала на 5 евра донација, не видов во дечкото кое. Не битно, не спомнуве. Не знам, не знам кој гледав некој нели подкаст и да се припремам отприлика, знаеш, кои се прашање тоа се и некој не знам донира, не знам колку 250-300 и ти почнеш. Сјебе, али, кој е 250? Да, без да си ги пикнеш тоа 250. Да, ја урлав, значи. Постано се брукаа, човече. Па дај 500 евра на смејна. Зоки, ти носиш скапа гардероба од 2000 евра, они се за тоа. Па, реално, да. Дали... Не битно колко кошти и смешите прекинам, битно како го носиш. Управо е. Казнеш се, моли. Адам, шо мислиш, дали ги доживуваме, брат, поинаку... Звезди од Србија, Македонија, баш... Дали е точно дека ја оце панам те крадал? Ух... Не, измислам рич. Како го те крадал?
На кој начин, каде? Бакшиш ме украл, настапи ме украл, ме украл, сај зристот ми го украл, каде зристот, не разбирам. Ти ги украл гаките. Не, можда Мича крадеше, односно, не, па да, можам, ја тоа јавно го кажувам, не знам кога сте спратили и тоа се, човек од... Со кој? Влага во задруга Мича, лепи Мича. А, оно е прчан старо. Да. Што со тој? Е, тој иначе знае да краде, брате, значи, она мајца, знае, нешто, викаме рамбовка, значи, ја со такви мајчки спијам и, не знам, ми снема едно 3-4-5 пати, идам да си земам да се, или променам и да легнам да спијам. Ги нема, иначе како упецав го уловив, како краде и некако, знаеш, си реков, ајде, нема да му спомнам овој пат ништо, ама веќе кога ќе дојдеш ти на жулјо, ќе ми изгазиш, онда ке... Многу пати се деси ситуација да мораш, брате, да губиш ти дојам да си, нели, во куќа си, како да си дома и губиш она свест дека си поред, нели, на јавна сцена и тоа се. Ага. Дека се дешава тоа јавно, нели, 24/7. И многу пати им кажав и говорев, немојте да на тие мои некои причи кои јас сум се отворил и ви кажал, немојте да ги злоупотребувате едноставно. И така и се деси последно да не се знаеш со Јоце Цепанов у ствари? Се знаеме како не, поздрав за Јоце Цепанов, баш сме супер, не сме се виделе, не знам, времења, стварно, поминати се... Јоце Цепанов го крател, не крадел. А крател? Тетко неписмена. Ме крател. Те крател. Има, гуглете, имам по портали. Дај поточно да разбереме на кој начин... Ја па разбрав крадел, што го крадел? Јоце Цепанов, чеге сега, ќе пишеме, го крател... Адам Лабунски, ајде да видиме. А најверојатно кога сте пиле заедно, па нема ништо од хонорарот. Па не може, ти имаш свој хонорар, ако може ме, да, да ме скратиш прамен. А, Јоце Панов го кратал курот. Боже, господе. Нема цена. Стојано пишал органот го кратал. Кој орган, дечко? Орган, има многу. И ти си ги врати мајците? И па нема, што јас, она еднаш како ќе ми земеш, тенеш да ми облечеш, јако ти го поклонам и сакаш да ми го вратиш како Мики Джуричич, например, се десфелифицираше и сега ја, ајде молим те некоја, кој беше глумец на таа мајца? Стив Миквин, ја мислам дека е да, на мајцата и морин, тој ми е омилен глумец, као ово, оно, молим те поклони ми ја. Ма поклонам мајцата, ја носиш, замисли, ја носам Ема, дечкото XXL. И него ма поклонив и после тоа, ај као, еј, жена ми ќе ми ја пушти тата мајца, еве ти ја, ја враќам да задружи, ти ја поклонив мајцата, тоа е твој, носи си ја. Така да тие после него, нели, сукоби кои имам со Мичо, му ги нафрлив тие него работи кои знам и кои сум сигурен дека си ти тоа, и така дојде до брутална расправа помеѓу мене и Мича, почна ми ги расфрла стварите во пап, и него тоа беше трета или четврта ситуација, што мене некако, знаеш, и она сака да те спутават едноставно, да те омаловажат, деградираат и да немаш едноставно снага и сила да продолжи понатаму. И по трет па четврти пат коме се тестирано со Мичо, јас се некако дистанцирав. Те ти раз скрос... да пееш. Ајде да запееме стварно, дај да пееме нешто, јас заборавив и гитарите. Ајде нека патриотска бамаровска. Иначе, да кажам сакам нешто. Значи, надам брат му се вика Марио, јас и Марио завршивме средно заедно. Марио е тука сега таму нешто прави мала нужда тера и треба да знаете дека не донесе гитара. Да. И срам да му е на Марио. Марио буљаш. И не си фер свано што не се. Дори да кажеш зашто не се. Спочитуваш гледачите и слушаш. Зашто? Јас мислам дека Адам треба да инвестира у мене за. Ама на стај го микрофонот. Зашто немаш гитара донесен? Па немав гитара спремно за ова вечер. А што ти се фати гласчето? Па брат. Треба? Јас ќе ви кажам, прв пат пред камера мислам дека е малце незгодно. А дишко работ у Пелистер. Така, у Пелистер. Направиме рекламчо. Пред да ние се спремаме дома, односно јас се спремам, Марио беше во студио, снима некоја песна. Ама ич не личите. Седи, ич. Па добро. Чекай, га сместо да видам како е да си Лазаров у него секунди. Оне, леле, вака лајв да си е малце Лазаров. Поуба треба тебе. Имам треба. Имаш треба? Да нијам спадам. Чекай, може да ја опрашаме вака помал брат, што мисли за неговиот Адам брат? Каков дечко е Адам според? Адам е многу искрен дечко, има добра душа. Има желба да просперира, да, успе, да, така и да успе. Тоа не е лошо. Само треба да се фокусира на, нели, на самиот себе, да се труди, да работи и што знам. И тоа е тоа. И тоа е тоа. Знаеш ово да, го кажа, сега ти дам вам. По паметниот. Немој да ги штедиш, стварно. Срцу. Како ти беше, ве ти звери? Јас сум Марио. Марио.
Знаеш ли со Марио какви дешавки имаме, ја и оно средно чеш. Да, некоја анекдота стварно. Марио е нај... Сум заборел, али свашта. Со професорки. Марио беше најлудата фаца у средно, значи да знаете... Зашто беше? Уште е Марио, уште е Марио! Повели Марио Дивиен. Многу бегавме од часове. Немојте тоа да го правите. Тоа е генетика. Да, бегавме, ама не запишува. Кога беше Стефан Малдале, мочкаше у песокот. Да, и копаше. Поста, сега мене ме фати исто. Чека, дружевте, бар беше оно. Да, добри другате. Мене ми е нешто само крива трета година, веќе отидов вонредно. И, пошто вонредно не идеш на часови, фактички веќе полека-полека, малце се отргаш од другариве. Али ја, оне, ќе ги поздравим Иван Тасев и Покемон, бевме четворка. Поздрав до цел клас, да. Боже, сад шу. Тој кажа преска. Или на татко ти личи. Да, глава татко. Зашо не донесе гитарче денес? Требаше да земеш гитара, требаше да правиме шоу. Не се спремивме, бев у студио, припремам нешто, спремам за блиска иднина. Конкуренција, почнам се плашам. Па да, ќе видиме. Не, нешто стварам, напишав... Па татко ти е талентиран човек, тоа треба не дека... Музика, направ текст, се трудам, пеам се, пеам... Мора да, за душа, да сега за сега, да. Да почна сам да се труди около браво гитарата. На почетокот некако, пазите, 20% е талент и слух, 80% е рат и дисциплина. Така да можам да го пофалам дека стварно се усовршил, дека се надминал и себе си, можам да му кажам, пред некој ден слушнав како некој поп-рок, некој стил него му лежи по-добро и одлично се снаоѓа во тоа. А ти пееш или свириш? Па и свирам и пеам, покрај гитарата научив. Па ајде се заедничка една песничка. На што ќе да свири? Знам. Не, ќе пеете заедно. Македонска лека. Знаеш да ја жакаеш. Те мола македонска вамаровска песна. Пошто јаме огурни вамаровец од дека. Сега ти кажам братски. Значи, у животот неочекувани прилики се дешаваат. Ова е твојата. Спонтани. Твоите пет минути. Искрено не очекувам да малце влегов. Неспремен. Значи, Стефан, треба да пеат македонска вамаровска песна. Зошто бе вамаровска? Што си вамаровец, ајде. Ей, гомно јадец, тежок. Ако се сакам државата, ако сакам македонски патриотски песни, јас сум вамаровец. Ти си тетка, тетките право. Не, шпичка, шо ја неам. Ајде, песна. Не, што не, за да, не знам. Па не знам, да земевме гитарата, да засвиравме, да запееме. Сега вака трупам. Некако и не сме баш спремни. Македонска девојче! Китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Има ли? Нема, нема и неке се роди поубаво девојче од Македонче. Браво, цјој. Океј, друштво, да, јас... Ево, Марио Лабунски, да го знаете сите, се надевам видната звезда, ти посакувам многу слава. Ако не во Македонија, во Србија. Не изгледаме лошо. Не, бе, супер сме. Ова е за тебе, брат. Дај ни сега по 500 евра с промоцијата. Брат, ти ка се раздржува пари сега. Да не сум ја, нема кој да промовира македонската музика. Така е, јас сум секој за промоција. Може. Што преш периодо фалам, кажа и сега. Значи, па... откако излезе од Задруга, гледам по Инстаграм дека си турбосно наступи. Така. Заљубен си. Што возиш се? Од каде до каде? Не, да, ништо. Па не би знам што отворим. Пази, смијате ги покажа своите нозе? Не, така да. И Стефан, аз вожу ке ги покажа. Доста, моли ти, то дост. Ангажмани, зато сум и дојден, да ти спочтувам тебе сега, ако правен свој јор. Да не им кажа. Ти си купам нова кола. Леле, мене ми кажа, предска кјути не кажува, се посра човече, боже, купи Ламборджини. Добро е? Боже. Тета Зоки е најлюбоморна, а ќе видите дека тета Зоки највише ќе се снима со кола. И ќе се ја возам. Тетка. Ме си га шо е црна. Не знали си ја купил или тек? Да, да, денеска дадов рука. Абе, спонзори, осте го ти ја купил, плата, спонзори. Убаво да си купиш, не би ти рекол, пошто сварно е... Фала, фала. Да, одлично. Дај Боже и вие, мислам, да си купите. Фала ти. Со Господ напред. Е, моите ангажмани кои се, па и затоа сум и дојден, имам во Америчка амбасада. Термин за виза. За виза. Браво. Да, идам на настап, а идам и кај мојот брат да го посетам и на мојата внука. Кој брат се? Еми, најстариот мој брат. Аха, он е во Америка живее. Така, во Америка живее во Чикаго. Веќе 3-14 години.
И сега ако добијам виза, се надевам дека ќе добијам, одам и на роденден, а имам и настап. Чекај, виза за каде? Метечу, Америка. Чикаго. А, во Америка. Чикаго. Мојата внука полни една годинка, 28. Како се вика мајка? Лија. Е, Лија, шубаво име. Лија, ќе поздравам во прилика. Како е Лија Лабунска? Лија Лабунска. Шубаво. По руски. Таму сакаш да пееш? Така, па да, ќе пази сега, идам на роденден првенствено, се враќам, е, повторно кога ќе отидам, веќе имам и нели веќе ангажмани, но секако си дели со работна виза, а сега овој пат одам само за роденденот на мојата внука. Пи се таму. Сега за викенд сум во Gold Luxury, тоа е Струмица. Струмица, да. Ако сте слободни, ве покажам клуб. Дојдете. Де сум бил? Многу бав клуб, да, веќе сум еве под втор или трет пат веќе настапувам таму. Кога сум сабота? Во петок утре. Утре. Да, а сабота сум во кафана Илинден. Кој е слободен и нема други ангажмани во животот, може сум да бил. Биде присутен. А добро, зошто не работиш на нова музика или работиш? На нова музика. На нова музика, на мој свој песни. Па ти кажа, во меѓувреме се чека крајот на реалити задруга, 9 јули е крај. Е тогаш ќе имаме одврзани раце и ќе знаеме конкретно што и како. Докај, што не има смеје, договор излезе. Не смее. Така сега да договориме све, да, затоа иде сме се коментираат некои стварчичи. Така да чекаме да се заврши задругата и да тргнеме како треба со мојата кариера. Так. Веќе во меѓувреме се преслушуваат песни од добри композитори како Сашко Николич, Дамир Ханданович, прочуени и доста актуелни и познати, значи композитори, тука е и Ране во меѓу другото. Се преслушуваат песни, го гледаме стилот кој да биде, да биде препознатлив, да не биде нешто исто копија на грчко или не знам што, да не биде са комерцијала. Ке видиме што, точно не знам конкретно што ќе биде, но работа на случајот. Овој не отече со некоја песна «Родила се мала принцеза». Девојчето, добро. Чеке, може ли да направиме... Ајде, нека мој испешни, што ме отече. Тоа е многу тешка песна. Да направиме еден музички дел. Дали се слагаш? Да направиме се еден музички дел од 5-10 минути чисто онака. Колку трае ви сија, па добро може. Да имам уште половина час, максимум. Видиш колку се позитивни сакаја да пееш. Па ја мислам дека треба да се фокусираме повеќе на пеење. Криво ми е стварно што немаме гитарче или клавир некој да би тоа звучало како треба. Марио, Марио. Но небитно, ќе видиме сега повторно гости. А? Па немам. Висок сум 1,88 м. Ајде брзо давајте. Давајте музички желби, ајде да видиме што сакате. Ајде додека да дадат од преска прашуваат Ноа Кирел. Што е Ноа Кирел? Знаеш? Со се утепа Ноа Кирел. Ја не знам што е тоа. Па некој криминалец. А, од Израел, што настапува на Евровизија. Опасно, па преска напоменав дека го видов настапот. Ја мислам дека тоа беше преска, девојката брилјантно изгледа, одлично. А овие од Словенија, кај беа тие дедовци? Не, не испадив. Од Хрватска. Девојкава е стварно вртушка и секој чест, браво. Не, од Хрватска еди дедовци. Битна енергијата на сцена, својствена е природна и тоа е најпотребно што публиката сака да го доживе и таа енергија да се ревитализира. Така да девојката е стварно врхунска, секој чест, браво и сам прелепотица како и да и одлично вокални способности. Сака да пееш бисер балкански. Имаш бисер балкански по тебе од тоше литар крви, подрум од мајче, бирај. Све ти дајем, све е твоје, све ми узми туго младости моје, литар крви. Обе руке, само дожи па ме спаси од туге. А не што пеев на за друга визија са последна, што пеевме со Мича, со мојот најдобар другар. Не питај што пеевме, а? Да. Конобар, конобар не жури, не гледају сад, не доноси рачун да се плати. Иако можеш време, врати уназад. Да је видим, живот ću ti дати. Не питај ништа, не питај, већ за њене очи још једну наточи. Не дирај рану, не дирај, да преживим, не знам да ли ћу моћи. Браво, пешо. Имаш поздрав од Мајами, од Словенија. Имаш од Белград, од Австралија. Дури пееш боље од оригиналот, ми господи кажа. Па некој така вели, фала ти многу и тоа стварно ми значи. Не знам, ајде нешто македонско, дај нешто. Од Словенија ми се поздрав, чао Олгица. Побара, например, бисер балкански, по тебе. Па не знам, ајде. Која? Твојот лик, јас го сонам како икона, нежна, блиска, далечна. Моја прва платонска
Ljubav čista kako solza, sega koga porasna, svadiv što si ti, dojdov pak, tajno moja, zvezda prakjam da te povika. Ništo ne smene to, šuška molika, temno je, tajno moja voduša, sveta tveneri se, što imam založiv, da ti pejam pod penđeri. Vi kajte ka pubao peš na makedonski? E, blagodaram. Sakam ušte jedna da dispeš za storiju da te stane. Ajde. Сега ми текна било што е. Од Маја Джаклеска, многу солзи исплакав. Од Маја Джаклеска, нешто ајде, таму. Многу е добра. Идемо. Ајде. Може. Ти си тајна бескрајна, како срна скриена, ноќко море, бран што доаѓа. Родена, само за мене си ти. I za večnost darena iluzija vo misla videna na son sozdadena za mene čuvana samo vila vo belo mi dođeš pak ko magija, ti zvezda skitnica, bo magli skrijena, za mene čuvana, ko iluzija si ti. Bravo. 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 Bravo, imaš od Miami pozdrav i od Florida. Te pozdravuvat našite kastrabajteri. Vaga kao te slušam, duri nervoza me falja, kako može ovako vokal da ne je toliko poeksponiran, da ne je toliko u prednost. Mislim, stvarno, na toliko deficit na pejači, popularni predstavnici na naša država, ne znam, žalno je, stvarno. E, pa se u svoje vreme, to ti kažem, deka nema niko da se otkažemo od toga što go rabotam od ljubov. Znači, živjam za muzikata, a i od muzikata, tako Sandra da niko ćemo zamuluva, da ne dojdem do kraja na ta cijel. Te zamuluva, Sandra, usni da usni. Može. Da li postoji nadež, nama li? Ljubov jaz da te narečam, dolgo srce mi kradeš, a nikako da se predadeš. Ti si moja srna, šuma je duša, cela noć begaš i pred zori zaspivaš. Usni na usni tivka muzika, rad se moko si koliko si ubava. Oči v oči, raj vo duša ta, srce vo srce, sakaj me najmila. Srce vo srce, sakaj me najmila. Bravo. Nema cena. Ne vika da kjutam klošar i jedili što buđa. Ma dosta brmčiš čovjek od angelskih glasima tu kad došao. Nekako kako za kraj pak, kada je opustam istoto prašenje, spomna Grigor Koprov, ne li ste rabotali, međutoha, eve nastapi, ne li povtorno Makedonija, se aktiviraš. Ne li misliš da je vreme da razmisliš malce povijek da se posvetiš na, i na makedonska muzika? Или дека... може би мислиш дека нема лепо тоа. Е, извинете. Ќе ве замолам во публика потикомоц. Чекайте. Бидете, Валеранце, вика дечко, вика дека имам понуда да работам во Мајами како новинар во ТВ Маунтайн фирмата на мојот пријател Джордж. Ке доаѓам да барам виза и јас. Може. Чао селјачиња, нема више бачине, оде дана преко океана. Америка, Светска Мајами, за тамо сум ја, не знам, тука за ново листиче, да ебам.
Прегаска, Лазаров, напоменав дека паралелно ќе градам кариерата и во Србија и во Македонија, не само со Крист, со Григор Копров, него и со Кристијан Габровски, Ристо Бомбата, доста познати чуен. А, што прави Ристо Бомбата? Не сме се слушнале, но планирам веќе да не биде на еден композитор, него да бидат повеќе. Многу убави хитови правиш. Одлични, така, имам и еве седум ноки не спани, негова песна на Макфест. Да. Од како ме напушти, седум рани, седум лузни, в срце врежани. И еве седум ноки оловни, а низ глава спомени. И само тага како магла, до мене не си ти. Која година беше ова? Ова е Макфест. Зоги ќе то свој? Па не знам, веди можда... Кој? Па не е ош дечко, бафе. Ети, благодарам. Така да, паралелно ќе градам кариерата и во Србија и тука, веќе сум во комбинација со Григор Копров, како што напоменав, Охрид Фест, и секако ќе би ми било жал да не бидам нели актуелен и тука доста. Пази, ја не патам тој комплекс да бидам нешто познат и као звезда, метафорички да може се каже нели звезда, но не патам тој комплекс и секако би сакал да створам нешто, пошто се бавам нели многу години со музика. Како татко ми во татковината нели створил нешто, така ми јас да створам и тежнем и циљам кон не гледам јас на тоа како комплекс, напротив, знаеш, па да, ваков, секој сака како звезда ваков, да бидам и тоа се звезда, вокал, не може ли кој да бидам ваков вокал да не се искористи, знаеш, да излезе некој хит да па тоа може да дует и познат... ти пееш. Јас ако направиме дует ќе му пропадна кариерата. Зошто? Па ти рапувај тоа што го правиш. Па зашто не, да. 2 бона, 5 бона, жела. Па музика. Па дали ти речи ќе правиш песна. Ајде ти бидем пратишки вокал. Па што стане? Може. И ќе идеме на Евровизија. Парче ќе направиме. Зарав. Тама, а може да створим и така сега... Еден бенд да направиме на крај крајава, да одиме... Па контам да имам свој бенд, без бенд во Србија си... Македонски курветини. Мака. Дај стварно да направиме ни еден опасен бенд од овде се... На Евровизија. Ете, намонтираме и... Македонски курветини! И ево само за вас, најперспективни и нешто ново из Македоније. Македонски курветини, драги гледаоци. Јо, драво. У заграда дрови. Сокилика те бара да идеш на Миконос Шанкер. На Миконос, било до Шанкер, на Миконос. Да видам, влакно ти штрчи и многу ме нервира. Да видам. На Миконос, морам да одам Шанкер, зашто да не. Некоја... Што мислиш? На Миконос? Некој плавош може те ушкал. Не битно. А, не знам, плаво би шо. Што мислиш за тоа што си пресади коса зоки? Е, па, јас изненадив и добро ти стои, затоа ти искоментирав и промене ти е имиджот и одличен си, супер. Плати, па, јас го немам видено, еве, преска напоменавме 2-3 години да. И не можам се сетам како беше предходно. Знам дека си секојаш специфичен и имаш свој стил изграден веќе, али вака си одлично изгледаш и требаш да се одржуваш. Секако и ти си фаца и прв пат лично се запознава. Да, вече, ти се не убава. Добро лажам, не остава со Зоки, терете си емисија. Колко му е криво, човек. Знам, колко му е криво. Шо мислиш за новиот тренд на пресадување на коса на мажи, бе? Па, пази... 1200 евра е во Турска. Да, па не искали ти, не дай Боже, ако ти падне... Па не дай Боже, Бога, ми сите ме прашуваат кога... Би си пресадил? Кога планираш да се пошишаш, не, кога планираш да се ишишаш, кога планираш да промениш имидж... Па ова си ти. Така е, ова сум ја, тоа ми е заштитнички знак, нели? Не, и сега, сте, не памтам, не се памтам себе си со кратка коса. Така да кога би се десело, не дай Боже тоа, а добар ни е генот, татко ми ден денес има коса. Така да не планирам да ми опадне, не дай Боже, а ако веќе тоа се случи, зашто да не, секако би ставил, зашто да, мислам, секако помлад изгледаш и, пази, може да си комплексираш, кога ќе видиш дека си имал коса, а веќе немаш, така да тој комплекс и тоа те јаде сигурно и затоа, ете, луѓето, да и го правдам, зашто да не, еве, мој другар, не битно да му споменам име, не битно, му се деси тоа што му се деси, пресади коса и, еве, ден денес е супер, одлично. 1200 евра у Турска, живо джабе? Топ, така, да. Шо е 1200 евра? Его мандар у коментари еден поздрав на него му падна косата да е здрав и жив. Да е здрав и жив. Ја ќе му договорам во Турска без пари ќе ме направи. Мандар јавно кажа, има ликови кои што па без коса се поубави. Па да, зависи. Ја не знам како би бил без коса. Па мандар без коса, без со коса е убав. Така е. Физичката лепота е пролазна во животот, ти каква имаш душа и каков ти е карактерот. Тоа е за мене енергија и таков се прави, така да ти не дай Боже може се деси некаката страна, некаката трагедија. Мене кој ме пробал, сите ми се враќаат. Па ти го промени тој физички изглед. Него харизмата е побитна, него лепотата.
Знаеш што ми текна да прашам? Дали би пел на митинг? На митинг? На митинг. Доколку си доволно добро платен. Па зошто да не? Зошто да не? Јас... Звучкав. Еј, па, ако се добро сеќам, многу одамна, небитно за, нали, за која власт, но имам пеено, да, и зашто би пел? Повторно. Ама знаеш да не пее стварно? Па што да не? Па тоа се народни пари. Па се професионално кога ќе видиш на работата, ја идам да... Да одработам она зашто сум повикан и не гледам тука зашто. Сите наши пејачи пеели на битензи, осум тоа што Проески. Да, ма. Така е, така е, јасно. Да. Сите па, други. И ми се свиѓа, морам да те попалам, тоа што го мислиш и тоа што сакаш да го кажеш, имаш своје мислење и си го кажал и на некој интервју од твоите подкасти кажуваш за нашиот покојни ангел кој стварно амбасадор на Македонија и кој што ни покажа како треба да изгледаме, не како музичар и како уметник, не како човек, како се живи и правите вредности на човек кој се. Ама додека беше жив Македонија, убаво коментираш и убаво кажуваш да додека... Реално. Па реално, кога почина, така кога зајдена, сите го направиме, да, ангел беше слава и чао. Да. Ама кога беше жив, кога правеше кариера, исто кој тебе, не го сака. Никоче фала ти на донација. И многу ми е криво што ете немав прилика да го запознам лично, да, но до беше присутен во нашиот прекрасен дом секогаш што го слушале неговите песни и концерти кога да биде во градски стадион кај нас секогаш биле присутни тука. Може ли на желба да исполниш од преска со тебе бисер бисер балкански? Не знам дека нека македонска стара таква во мро. Бисер балкански, јо таа многу скупа. Како ме навте баш таа што најскапа песна, да нешто друго. Се шалам. Дај ми текст. Се шалам. Не знаеш бисер балкански? Е, нешто беше бисер балкански. Ей, Македонија, како видиш? Македонијо, ти си бисер балкански, слоти пирине геси, со бистри води вода. Треба да научиш! Па пази, да, значи... Добро, не можеш се разбраш. Сега се фокусирам на тоа што... Нели, не знам шајде. Да. Како и да, но да, оваа песна морам да бидам реален, не знам текстуално како иде. Јана Стефан свадбата. Добро е човек да каже не знам, така да научи, така имам. Добро проверив. Задача за тоа да научиш. Проверив. Јана Стефан свадбата, ќе се качам на маса и ќе ја кажувам. Те не знам зашто. Трубачи. Фала ти, фала ти. Трубачи. Ке си сподотарам звездетина, се качувам на маса и ќе мешам. Ако не ми дадат пари, си одам. Куда ти дадат пари? Па гостите твои. Ке мешам и тоа вежбам сега како да мешам. Сериозно, кукови, ова, ова. Ти ке мешаш и трябва да ти дават бакшиш. Да, за бакшиш ке играм. Ти си, е. Со трубачи ке вече дам. Ти направи бизнес план на мојата сватба. Абсолютно. Одно све е бизнес. Да. Не ти го прифакам подарок, ако не ќеш. Гостин и да профитираш. Значи, обезбедено ти е, извини што прекинам, бенд кој што како, да, све. Да, добро. Да, да. Ќе го покажеш свадба дечко. Сигурно ќе бидам гостин. Еве ти покана. Не, еве поканата. Не, секако би било драго и задоволство ако со мама. Дојди да пееш и да се заиграме, да се поебеме после свадбата. Фала ти многу што. Значи, полека полека ги продаваш дрва ти ти така. Отидов јабана. Отидов јабана, тоа е. Велика мене на пример ќе ти кажам искрено, мене ми се целој кизе да гомна пак 100%, али јас имам девојче која што ми е пред се најдобар другар. Браво. И знаеш кога доаѓаш во фаза во врската кога ти станува девојката другар пред се, а не само љубовник или партнер во тој дел, веќе сваќаш дека тоа е тоа. И знаеш, се мое размислување се викам, подобро да се земеш млад кога си веруваше на друг, па и дете да имаш помлад и кој имаш хармонија и харизма и... Тоест не харизма, хармонија во... Така, добро, ако... ви посакувам се најбо. Можеме да будам со чеки. Здрави живи да. Ајде, што ти сметаш? Мора се промени нешто во животот. Да. Доста време. Дали ти е можеби криво што ете помлад не си нашол некоја да се да се ожениш? Па, може да кажам, секако треба да се ствара во животот додека си млад и витален и способен. Не можеме да го одбереме ние тогаш кога точно ќе се деси тоа и тоа, но животот си носи, нели, свои и успони и падови, така да. Ете, се надевам во близко време дека ми се деси и мене нешто посериозно и дека ќе ете секој со своја судбина. Само здравје. Само здравје. И добар секс. Нормално се деси, ќе се деси. Адам, фала ти што дојде вечерова. Ја мислам дека се поминав супер. Одлично, супер. Да, драго ми е што Зоки ете го видов после 2-3 години. Со тебе се знам онака само нели на пишување, лично не. Ви благодарам на поканата. До денеска ете не, а со Марио сме многу блиски, мислам. Да, одлични сте, енергија ви е одлична, супер. За повторно дека вашиот подкаст го правите одлично. Фалат. И вашите фала тебе што одвои време, што не успеа да ги песни.
И баш ме драго што успеваш да ти кажа. И благодарам од срце. Заслужуваш. И после сите тук... хейтови, после сите не глупи, одвратни. Научивме како да се, така, да се браниме, така, а и не може да се навредам или, или повредам или искомплексирам. Ма, като се фатат за или курот. Некои лични фрустрации, што се десува на тоа, ако некој во животот ми е близок и ми значи, онда можам стварно да се навредам и повредам и нешто да ми тоа значи. А вака од луѓе кои се позади компјутерите, лаптопите, телефоните, може да искоментираат све и се. Е, така да губна сме први. Да. Во секој случај јас посакам ете за да се видиме повторно па да пишеме. Да не види пораки. Секако одлично, ви благодарам уште на поканата и секако се гледаме во наредна прилика дружба и со некој нов и Стефан. Секако, секако. Ме наметна, пази. Зоки, може ли вака се договориме се јавно? Да ти даде он цена да, да го платиш за диспет 2-3 песни. Таму. На свадбата твоја, да може, зашто да не. Е, сакам јавно да извинам на слушателите, на слушателите, на гледачите, на нели кои не пратеа вечерва, што во меѓувреме ете и знав да убацам по некоја српска нели збор, српски збор, се извинувам стварно и ма што се извинуваш што живееш сега таму? Ја, не им се извинувај, доставно. Напомнам уште еднаш дека 6 месеци бевме во задруга, таму мора се збори на српски јазик и тоа ми останува во потсвеста на жалост. Така да. Ма зошто се извинува? Просто збори во македонски со српски акцент. Е можда. Може факт ју. Се на моменти може тоа да го звучи, ама кога ќе си го објасни човек тоа зошто така? Што? Сака се правда. А што тагат македонци на после 20 години во, од Америка во Македонија како зборат? Добро да е, добро човекот да се како зборат? Борет, ја се извинам да ја биде мене полесно дешичка. Сте на човекот, мислам да се извини. За крај, те молам. Ја мислам дека бевме јасни и гласни, јас понекогаш знам и што од адреналин, што од возбуда, да и малце болите, брзо изборувам, а, но ја мислам дека бевме конкретни, јасни и гласни. Загнеса те мламе на песничка Загнес. Ајде, која? Која сакаш? Ајде за крај. Нешто од мене Загнеса. Любовна. Ајде, дајте нешто, дајте нека идеја, не знам. Дајте некоја љубовна да, печки. Ја... Не ми текнува ни мене. Све нешто на српски идеја да пеам, а сакам на македонски, дај. Километри не е љубовна, дечки. Ајде некоја убава. Твоите бакне жина. Па пред ска пиеша. Твоите бакне жина, моите бенди. Само загнај сам. Кошули. Цела ноќ ми будат спомени две недели разделени и осамени. Зар некој може да те замени? Твоите бакне жина, моите бели кошули, цела ноќ ми будат спомени две недели разделени и осамени. За рекој може да те замени, за рекој може да ве замени. Фала ве дечки што бевте денеска со нас. Во живот некако ако се боли звучи се напнуваш. Таков си у сексот. Во се сум таков. Целосно се давам. Косата моја добре, раката моја добре. Завршуваме со секс 10 до 12 дечки. Не, косата секако кога врзувам кога водам љубов. Многу сака да опитува тоа ти се свиѓа. Во тој момент. Можеш со репчи, можеш и пуштена. Добро. Може вака. Фала ти уште што дое со нас, добре, што беше тука. Јас би ве замолил само за крајите да ставите лайк, да ставите да subscribe. Од утре ви од VN. Да, 80.200 да стигнеме после самиот подкаст. Бидете ми здрави, живи и добри, убав викенд имате. Се гледаме понеделник овој пат, не во вторник, туку понеделник бидејќи вторник само лига на... Може ли да се докажам, господине Зоране? Вторник има Лига на шампиони, реванш Милан Интер. Ме заборла. Кој ќе гледа подкаст? Понеделник гостувам Ија Костова, очекувајте стварно добро шоу и добар подкаст. Чувајте се, убава вечер, фала ви што не гледавте. Чувај се.